Stadion. Stadion. Емисија за вашата вистина. Стадион. 10 часот и 2 минути. Ова е Стадион. Добредојдовте во редовното издание. Јас сум Столе Наумов и ќе бидеме заедно во наредните 2 часа. Денес завршува вонредната состојба, трета поред, нема договор за датум за избори. Затоа Стео Пендаровски рече дека нема да ја продолжи пак вонредната состојба, освен неколку дена ако е потребно за да се фати датумот што ќе се договори. Такво нешто се уште нема. Останува Заев и Мицкоски да се обидат и денеска. Се разбира со нежна фасилијација од странците. Тоа е вообичаено. Освен 5 јули во Оптек е и 8 јули, 15 јули, сега имаме и нов датум, 19 јули. Во денешното издание наша тема ќе бидат партениците. Нивните плати, фамозните патни трошци. Силвана, Мира, Дизел. Дали се доволни платите? Дали партениците или пратеник е достоинствена функција? Или партениците се оставени на милост и немилост на партиските лидери со ризик после завршувањето на мандатот да останат и на улица? Имам и такви примери. Колку се интегритетни, односно дали парламентот е вистинска законодавна власт или приврзок послушник обичен на извршната власт на владата? На оваа тема денеска и се разбира за другите актуелни работи ќе зборуваме со Никола Мицевски, ВМРО-ДПМН и доктор Сашко Николов, Социјалдемократски сојуз. Подоста нешто после 11 часот ќе оствариме контакт, ќе се вклучиме и со Сафет Бишевац, поранешен новинар и пратеник и актуелен кандидат за пратеник на листата на ВМРО-ДПМН, и Петер Богоевски, лидер на Македонски концепт. Предходно, како што е вообичаено, сторија на оваа тема. Пратеник во Македонија. Теодора Новески. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. На предвремените парламентарни избори ќе биде избран нов состав на Македонското собрание. Предложени се 15 пратенички листи, кои по верификацијата од Државната изборна комисија се очекува да влезат во трка за 120 места во парламентот, додека да се изберат новите пратеници. Досегашните се уште ја вршат оваа функција и се наплатен список на собранието. Кога ги прашавме граѓаните на Штип дали знаат кои се актуелни пратеници, речиси никој не знаеше да ги каже по име. Прашани за чиј интерес работат, Штип ја ни одговорија вака. Чи интереси? Па сигурно на партијата интересите, па потоа мислат за народот, на крајот е народот. Е, бидејќи јас сум од Штип, ги знам 20 пратеници, не можам многу да кажам дека направиле за градот. Много малку. И од тие изложени, вие сега гледам, па и шо сте ви на истите листа. Не сум задоволен, не благодарен. Нема ништо направено. Ни Трајко, ни вај. Тие 20 ништо не направија. Направија за себе. От ја ги само не бија исто ко мене, мене да ме јаде у таа листа на време, и ја да бе, ја ќе бија се газ. Сите зборат за интерес на граѓаните, ама изгледа повеќе ни не интереси го гледат. Дай Боже да биде за нешто за добро за народот се направе. Да има за вас младите вработување и такви работи. Изјавија граѓаните на Штип. Последниот извештај на мој пратеник што ја работи собранието покажа дека 27 пратеници, што е речиси една четвртина, за периодот јуни-декември 2019 година немаат ниту еднаш излезено на говорница. Еден од нив е пратеникот од Струга, Алија Камберовски, кој редовно патувал на релација Струга-Скопје, но ниеднаш не говорел во собранието. Нема поднесено ниту еден предлог, закон или амандман, ниту пак поставил прашање. Годишно во просек Камберовски добива по 11.800 евра за патни трошоци. Али Ахмети е пратеник 13 години. За тие 13 години говорел само три пати. Еднаш во 2007 година, втор пат во 2008 и трет пат кога честиташе пристапување кон НАТО во февруари 2020 година.
Борис Мековски од ВМРО ДПМН е избран пратеник, но ниту еднаш не дошол во собрание. Додека лидерот на ДПМ Мендух Тачи, пратеникот Тетово, во овој период од половина година дошол само еднаш на пленарна седница. Но има и такви пратеници кои биле на сите 55 седници. Меѓутоа не пројавиле никаква активност. Спротиставени на овие податоци се тие од Антикорупцијската комисија од пообемната анализа за патните трошоци, правото на апанажа и користењето на службени станови. Оваа анализа покажа дека близу 3 милиони евра граѓански пари се потрошени за патни трошоци на пратениците за 5 години од 2015 до 2019 година. 23 пратеници добивале и патни трошоци за собствен автомобил, а државата им плаќала и стан под закуп. Законот предвидува пратениците или да користат стан или да им се плаќаат патни трошоци, но двете опции во исто време е кршење на законот. Собранието е тело кое донесува закони, меѓутоа го занемарило законското решение за привилегиите на пратениците, забележа Антикорупцијската комисија. За намалување на патните трошоци на пратениците, намалски и законско користење на буџетските средства, спречување на злоупотреби, како и за поефикасно вршење на функцијата пратеник во Собранието на Северна Република Македонија, Државната комисија за спречување на корупција предлага натамошно регулирање на оваа проблематика во смисла на консолидирање на законската и подзаконската регулатива и нејзино усогласување со реалните можности на државата и потребите на пратениците. Рече при презентирање на анализата Катица Трајковска од ДКСК. Јавноста може да ги види само последните имотни листи, но не и они од предходните мандати. Тоа со право создава сумнеж во јавноста. Во Антикорупцијска комисија ги знаат најчестите начини да се прикрие имот или да се заобиколи законот. Станови, атрактивно земјиште, акции, удели, благородни метали, уметнички предмети и дадени заеми се најчестите промени во имотната состојба на пратениците. Речиси никогаш не е на нивно име, туку на брачниот партнер, на браќа, сестри, родители. Никола Мицевски, кој е пратеник од Штип, вели дека со патните трошоци одвај ги покриваат реалните трошоци. Пратеник е од 2014 година, а за овој период од 7 години има добиено 34.600 евра патни трошоци. Во имотната листа во 2017 година пријавил семена куќа во Штип и помал имот во Пехчево, но како имот на родителите. На свое име има автомобил Форд од 2007 година, денарски и девизни заштити и кредит од 300.000 денари. Во актуелниот имотен лист е впишан станот 63 квадрати во Скопје, меѓутоа не име на родителите на пратеникот. Овој податок го забележале и неговите политички опоненти. Со цел да не се злоупотребува, особено сега во предизборието, сакам да разјаснам дека станот е на мојот татко, наследен од неговиот брат. Точно е, станот е во Дебар мало и еден ден ке го наследиме јас и мојот брат. Објасни Мицевски, пратеникот од СДСМ Прилеп, Хари Локвенец, кој го завршува својот втор мандат, има кратка имотна листа со куќа на име на родители, една на име на сопругата, два автомобили, удели во две фирми и дивиденда. Неговата сопруга има и акции во фирма за која нема податок. Локвенец е и професор на Американ Коледж, функција која не престанала и со вработувањето во парламентот, што според неговото објаснување е волонтерски и според одредбите на законот ја извршува еден ден во неделата. На листата на патни трошоци има податок дека има земено 49.500 евра. Во Централниот регистер за Локвенец има документи за собствеништво на две компании. Локвенец е собственик на компанијата Друштво за производство, трговија и услуги Хари Локвенец, ХМ, од Прилеп, формирана во 1992 година, со непаричен влог од 325.500 денари. Управител е Александар Гюрески. Во Прилеп е познат податок дека името на пратеникот Локвенец се врзува со печатницата Гинис, која е заштитно друштво. Фирмата е формирана во 2005 година, со непаричен влог од 5 милиони денари. Собственици се 4 лица, меѓу кои и Хари Локвенец. Со текот на годините има неколку собственички промени, но Локвенец останува собственик цело време. Со последната промена од мај 2019 година, како еден од собствениците се јавува фирмата Госмарт од Прилеп. На електронскиот систем на УЈП за оваа фирма како контакт телефон е ставен бројот на пратеникот Хари Локвенец. Пратеникот вели дека уредно ги има пријавено сите удели што ги поседува, што не се косат со законот, бидејќи како што рече во ниена од тие фирми не е професионално ангажиран. Во мојата имотна карта која имам доставено до Антија, имам наведено те податоци за кои стојам. Сметам дека ова што го зборувате во моментов е пријавено во истата, што се однесува пак до мојот ангажман како професор, станува збор за ангажман во петок, што е дозволено
со деловникот на собранието, зошто професорите и докторите имаат право да бидат ангажирани во петоците, меѓутоа без никаков формален надоместок за нивниот ангажман. Ова што ви го зборувам може да се покажи и преку банкарските сметки кои ги имам и на кои апсолутно нема никаква финансиска уплата за мојот ангажман како професор на еден од македонските универзитети. Изјави Локвинец. Колку осиромашили или се збогатили пратениците, ќе знаеме по престанувањето на нивниот мандат. Пратениците имаат 30 дена да ги достават имотните листи, по кои Комисијата за спречување на корупција и судир на интереси ќе може да ги утврди промените. Со измените на законот, антикорупционерите имаат пристап до 14 бази на податоци, каде ќе може да гледаат приходи, даноци, катастарски податоци и слично. Во годишниот план за проверки на имотната состојба на функционери, Комисијата планира проверка и на пратеници. Како што објасни Горан Трпеновски, член на комисијата, доколку се појават сомневања, може да се вклучи финансиската полиција или јавното обвинителство во понатамошното испитување. Ние пратиме методологија и се права рандом проверка на пратеници, бивши министри, министри, директори или, ако имаме некоја пријава, анонимна или со име, дека некој носител на функција или пратеник нема пријавено во имотниот лист се, па ние може да го извршиме проверка прво на неговата имотна состојба, односно на имотниот лист. Ако најдеме дека има несразмерно, му е состојбата или е зголемена или намалена, ние имаме право тоа да покренеме постапка за испитување. Рече Трпеновски. Слагјана Тасева од Transparency International, антикорупционери поранешен член на антикорупцијска комисија, вели дека политиката се наоѓа многу високо на рангот на корумпираните сектори или институции, а тоа значи дека политиката се политичарите. Забележува дека политичарите не прават воопшто ништо, ниту во собранието, ниту со етичките кодекси и правила, правилата за пријавување на податоци, патување и така натаму. Од локално ниво, пратениците, кога ќе бидат избрани за пратеници, речиси да е прво не се грижат за потребите на средината од каде што доаѓаат, но исто така забораваат дека и таму треба да се грижат за спроведување на антикорупцијските политики. Изјави Тасева. Transparency International работи истражување на локално ниво. Истражувањето покажало дека многу се силни влијанијата на политиката при вработувањата. Сите испитаници со кои што разговараме или од кои бараме ставови и мислења, велат дека најсилни влијанија при вработувањата има од политиката. Политиката силно влијае на тие процеси, најчесто за тоа се бара нешто за противуслуга. Ова всушност зборува сето заедно дека политичарите многу повеќе се грижат за интересот и потребите на партијата и нивните лични, а не за јавниот интерес и не се грижат за заживување на добри практики, на добро владење или за спроведување на добри политики. Рече Слагјана Тасева од Transparency International. На трговија со влијание укажува поранишниот пратеник од Охрид Веле Митановски. Како долгогодишен новинар, Митановски посочува на забележителна трговија со влијание на локално ниво, особено во општинските совети, меѓу советниците како локални функционери. Ние имаме советник кој што прави расум во градот на градежен план, кој што си зема за право на јавна седница да истепа друг советник во присуство на градоначалникот, или гради диво, па никој ништо тоа не овај, советува, ќе му се руши и така натаму. И конечно, ако не може да му се руши, ако не може, да речиме, поради коалицијски некакви врски, давања, земања и така натаму, да се сручи објектот, како што беше случајот со конкретниот советник, за кого беше дадена изјава од највисоко ниво, дека ресторанот, пицелијата, кечинарот ќе му биде срушена и по цена на растурање на локалната коалиција. Не само што тоа не се случи, него пред нова година излезе некаде некој документ на кој видовме дека првиот најодговорниот човек кој што ветуваше рушење му подпишува решение да биде се истиот тој член на некаков си надзорен одбор во некоја јавно предпријатие и се кому да веруваме. Прашува Митановски. Во неодамна објавениот извештај на американскиот State Department за Македонија се забележува дека има случаи на функционери вмешани во корупција.
Антикорупцискиот закон бара назначени и избрани службени лица и нивните блиски членови на семејството да ги обелоденат своите приходи и средства и предвидува казни за неусогласеност. Јавноста може да ги види изјавите на веб страницата на Антикорупциска. Комисијата рутински примаше и проверуваше изјави за судир на интереси доставени од јавни службеници. Во еден видлив случај, Антикорупцијска пронајде конфликт на интереси во кој беа вклучени вице-премиерот за економски прашања, Кочо Ангјушев, и деловните активности во којто имаше интерес, пишува во извештајот. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. 40 години одличен вкус. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. Ја слушам пестаријата на Теодора Новецка. 10 часа и 18 минути во Штипското студио. Би требало да ги имаме господата Никола Мицески, координатор на пратеничката група на ВМРО ДПМН во парламентот. Не функционира парламентот, распуштене, меѓутоа тој се уште е пратеник. И доктор Сашко Николов, кардиолог, кандидат за пратеник во третата изборна единица на Социјалдемократскиот сојуз. Да почнеме со Мицески. Мицески, не е баш пријатно политички противник да ви е доктор, особено ако е ваш лекар, матичен лекар. Не ви е страв сега да него навредите, па после тоа да се плашите да одите на преглед кај него? Видете, јас политиките и доктрините кои што ВМРО ДПМН ги спроведува во изминатиот период јавно ги соопштувам веќе 7 години. Немам проблем тоа да го соопштам и да разговараме на таа тема, се додека има одредена граница на едно морално, човечко, етичко, па и професионално однесување. Така да, ние сме тука да спориме со аргументите, а не за приватниот, персоналниот и личен живот на колегата, еве, кандидат за пратеник, па и сите оние за кои што разговараме и во парламентот, и на сите оние средби кои што ги одржувам како пратеник во изминативе 6 години, ќе кажам, бидејќи во вашата историја рековте дека 7 години сум пратеник, 6 години, од 2014, еве, 2020 година сме, така да немам никаков проблем околу целата таа моја работа. А добро, еден квалитет повек. Значи, кога биравте доктор, не гледавте по партиска линија, барем тука не се меша политиката. Николов, ако нешто ве навреди, биде пожесток Мицески во оваа дебата, ќе му го земете ли за зло која ќе дојде на преглед кај вас? Првен здраво на домакинот и поздрав до сите слушатели и гледачи на оваа емисија Стадион. Со господинот Мицески се познаваме долго време. Кога беше пратеник, пред да биде пратеник, ние сме имале добри односи и ќе продолжиме да имаме добри односи. Пробувам да оно што го работам на моето работно место остане таму, а на работното место нема простор за верска, етничка или пак, не дај Боже, политичка поделба на луѓето. Па, овие 6 години, кој што кажа Никола, неговата професија е политиката. И као таква тој мора да ги брани своите ставови и ставовите на својата партија, предпоставувам. А моја работа е да бидам доктор,
и без разлика дали ние во парламентот, во едниот парламент денеска или било кога друг пат и на улица ќе се сретнеме, ќе си кажеме што мислиме, дали ќе се навредиме или не, тоа нема да влијае на моето работно место и на односот како лекар-пациент кој што го имам и за кој што сум положил Хипократова заклетва. Значи, ова нека биде вовед во изборите, дали ќе бидат на 5, 8, 15, 19, не е битно, ќе почне кампањата, во таа кампања ќе имате и други дуели, а ова нека биде огнено крштевање. Мисески, постојано пратениците, поголем дел од нив, се жалат дека статусот не им е баш најдобар. Кога се зборува, например, за патните трошци, дека не е баш така како што јавноста има перцепција, дека има многу пратеници кои што се останати на улица, имаат проблем со екзистенцијата, дека државата не води сметка за луѓе кои што биле вклучени во високата политика, во државничките работи, во државните тајни и така натаму, и кои што оставени така на милост и немилост на улицата може да бидат лесен плен на било која странска служба, например, наши непријатели и така натаму. Постојано се жалите, а постојано и се тепат или се тепат. Секој сака да биде пратеник, секојаш има гужва пред гол која се прават тие пратенички листи. Да се биде што повисоко да се добие добитно место. Видете, точно е фактот дека пратеничката функција е дерогирана во Република Македонија и дека ќе треба многу да се поработи за издигање на нивото на местото кое што го има пратеникот во обществениот, па посебно во политичкиот статус во Република Македонија. Пратениците се единствените и советниците, мислам, ја избрани личности директно од граѓаните. Ние имаме потоа министри, заменици министри, кои што јавноста се до моментот не ги предложи некој мандатар или некој председател на влада, нити ги знае, нити ги познава, или пак се личности кои што не сте во директен контакт и не се лично изложени пред јавност. Секој пратеник треба да се појави, да ја образложи својата кандидатура, да излезе пред граѓаните со одредени проекти, и тоа е директно на очите на јавност. Меѓутоа, јас сметам, Столе, дека тука ќе треба за подобрување на сликата за пратениците, ќе треба да помогнете и вие новинарите. Затоа што, еве, од оваа анализа која што успеав да ја видам пред почетокот, на самиот почеток на емисијата, навистина има некои работи кои што не ја доловуваат вистинската слика. Зборувате за во самата статија, да речеме, зборувате за пратеници кои што и користат службени станови и кои што имаат патни трошоци. И тоа дава многу лоша слика. Меѓутоа, законот е многу јасен. Јас не знам од каде е излезена таа небулоза, дали антикорупцијска ја пласираше таа теза, или пак новинарите ги имаат извртено фактите кои што антикорупцијска ги има приложено. Не верувам дека антикорупцијска, дека пратениците кои што имаат службени станови имаат и патни трошоци. Значи, согласно последните измени на закон, со кои што патните трошоци се намалија за 30% од вкупната вредност, што е една третина од целокупната вредност, дел од пратениците имаа можност да одберат станови, службени станови во кои што ќе живеат и на кои што има уредено плаќањето на основните комунали и режиски трошоци, и едно патување, да речеме, во понеделник да дојде на работа и во петок да се врати на работа. Сега тие патни трошоци се појавуваат на сметките или во извештаите кај одредени пратеници. Меѓутоа, законски е уредено тоа. И секако, секогаш проблем, или јас знам дека и од оваа емисија ќе има реакции по однос на ова, затоа што може би, сакајки да се кажат правите вистини, не може да се одбрани целата работа. Меѓутоа, секогаш ќе има реакции во државава. Ние имаме над 1300 избрани именувани функционери кои што ги користат истите услови како тие 70-80 на пратеници кои што не се од Скопје, а патуваат секојдневно на своето работно место, за да ги остварат своите редовни работни активности. И во група од 1200-300 функционери избрани во држава, тие 70 пратеници се секој ден во очите на јавност.
согласно нашиот изборен модел и систем, ние сме пратеници избрани од територијата од која што доаѓаме. Го застапуваме и регионот и делуваме и на државно ниво, меѓутоа нашата база, нашиот пул на гласови кои што го добиваме е од граѓаните кои што живеат во мојот град, во градот Штип. Јас сум избран и јас патувам секој ден до моето работно место и се враќам назад. И сметам дека тие основни средства, бидејќи државата секако има правено своја анализа, и имаме дискутирано за тоа. Мене ми е најлесно да се обезбеди некој начин на превоз за да можеме да функционира. Меѓутоа мора да знаете дека секој пратеник во денот покрај редовните пленарна седница која што е фиксна, да речеме од 11 часот до 18 часот, има и други активности. Така да многу лесно е во јавноста да се каже да им се обезбеди еден заеднички автобус или со автобуска карта да патуваат за да стигнат на своето работно место и да се вратат. Да, во ред. Меѓутоа што правиме со одредени активности кои што ги имаме ние како одредени настани кои што се случуваат после 20 часот, па треба да се враќате во, не знам, еден пополнок, два пополнок, од со која автобуска карта и од каде ќе се вратите. А вашето место на живење е во Штип, да речеме, и треба тоа да се патува секојдневно. Така да, има одредени работи за кои што вие новинарите треба да помогнете. Може би има и одредени прекршувања на законот, за кои што исто така треба да се посочат и да се видат. Меѓутоа, верувајте дека најголем дел од пратениците, кои што одбрале да патуваат од местото на живење до работното место кое што го имаме, го одбрале овој. И од таа причина сметам дека ова е работа за која што во наредниот период вие како новинари, секако со наша помош, ќе треба да подискутираме и тој баук и тоа што се работи кои што излегуваат во јавноста, еве Силвана ја спомнавте, колешката Мира Стојчевска дури и доби надимак за таа работа, не зема ништо поразлично од некој колега кој што зима од Велес или од Тетос. Разликата е само во километражата која што ја има, да кажеме, колегата од Велес до колешката од Делчево или пак колегата од Струга или подалечните дестинации во Република Македонија. Мицински, имаше една реклама на Кока-Кола ли беше, осмели се. Ја прифаќам новинарите, ние сме секојаш виновни, ама и да погрешиме некој што го правиме. Не сте повиновни од пратениците. Мислам дека пратениците се број еден виновници, па потоа се новинарите. Добре, прифаќам да сме виновни, ама битно е да ја отвараме дебатата, па и да погрешиме. На крајот можеме да дочекаме некоје конкретно решение. Меѓутоа, кога споменав тоа, осмели се. Не знам како да ви помогнат новинарите, се осмелите вие пратениците и во ВМРО-ДПМНЕ, да и во СДСМ. Сите вие согласувате дека имате проблем и со статус и многу нерешени прашања. Во регионот имате најниски плати и така натаму. Не е пратеник како што беше порано мојаш и по управни одбори и сега е вработен тука и готово. Не знам дали можете и да лобирате, тој закон за лобирање како функционира, не, за одредени законски решенија. Мето како ние да ве натераме да се осмелите секогаш кога ќе се договорите и ќе решите да направите некој исчекор во поглед на подобро законско решение за статусот на пратениците, ќе ви се јават лидерите и ќе се повлечите. Не е моментот сега, значи тој отклон од извршната власт е проблем и за вас и за СДС. Па не би рекол дека е така. При последното изготвување на драфт верзијата на законот за пратеници, кој што не го виде светлото на денот, јас разговарав со председателот на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Христијан Мицковски, немаше ништо спорно за да се решат одредени статуси. Затоа што еве и вие сами на почетокот на денешната емисија рековте дека одредени пратеници, значи од секој парламентарен состав, остануваат без работа. Значи дојдени се од приватни компании или некаде кај што не можат да се вратат на своите работни места, луѓето остануваат без работа. И сега замислете еден пратеник 4 години или 8 години, 2 мандата, бил изложен на донесување на разни законски решенија, бил вклучен во одредени комисии безбедности, каде што има сертификати за државна тајна и најголеми тајни, да речеме, во државата, или комисии кои што прават увид во работата на одредени безбедностни служби во државата, утре да ви остане на улица. Сметам дека тие луѓе, барем во оваа гломазна администрација која што СДСМ успеа да ја направи во последниве 3 години, дека ќе
треба да се најде начин и место тие луѓе да добијат одредени позиции за да можат да продолжат со нормалното живење по завршување на пратеничкиот мандат. Имате пратеници кои што се вложени во работата на собранието во донесување на одредени законски решенија и поради тоа ниво, тој начин на нивен настап и бранење на одредени тези битни за општеството или позитивни за општеството, има створено одреден круг на да речеме луѓе со кои што се исконфронтирале професионално и утре тоа им се одразува во нивниот приватен живот кога веќе тие луѓе не се пратеници. Тие се работи за размислување, тие се работи за кои што би требало да се продискутира и да се најде начин и форма сето тоа. Јас не зборувам за мегаломански барања, затоа што сами рековте пратеничката плата во Република Македонија е на ниво на било кој директор на јавно предпријатие, на посериозно јавно предпријатие во државата. Кој е односот со јавноста или изложеноста на јавноста на граѓани, на пратениците или некој директор во некое локално јавно предпријатие кое што за кого што може би се слушнале некој во градот, може би и не слушнале. Така да има дилеми, има фронт за дискусија на кој што ќе треба да поработиме сите заедно. Пред да продолжиме со Николов, имаме двајца слушатели да им дадеме предност. Добар ден, повелете. Добар ден, Македонија. Столе, јас сум во програма. Тале, ти си во програма. Ама немој да видиш предолг. Ако имаш прашања, доставиме простор да зборуваат повеќе Мицески и Николов. Чекај сега, председна, јас ти кажав една забелешка. Ова емисија беше наша на граѓаните. Хајд парк беше наша. И имаме право ние на јавно мислење. Ако Сорос ви командува вас, да забраните јавно мислење во Македонија. А не командува никој. Чекај, вака. Вака се. Тале, зборови што сакаш, нема проблем. Знам дека Мицески нема да го напаѓаш од твоите, а не знам дали ќе се осмелиш и Николов да го нападне, затоа што е доктор, па се викаш, ајде не се чепкам со доктори. Повели, имаш две минути и прашај. Доктор Арно си кажа дека она што е за критика точно е за лекување, си за лекување. Јас сакам да кажам една работа дека не треба да генерализираме, да ги напаѓаме на исти начин сите пратеници или па сите политичари. От има пратеници кои се за Македонија, има пратеници кои се против Македонија, кои би ја продале пари, ебе да речеме Заев, нели, како лидер на СДС, ја не знам кој свесен човек гласа за него, е за него, кога тој, нели, кажа за него Ковачев, нели, бугарски европратеник, дека Заев е нестабилна личност. Со бугарите е поголем бугарин од нив, со грци е поголем грк од нив, со албанци е поголем албанец од нив. Го гледаш ли Ковачев на Алфа телевизија? Молам? Ковачев, го гледаш ли на Алфа телевизија, кај Момировски? Малку, само дозволи. И па таму рече јас почесто се среќавам со Бискоски, кој што ми е од сестринската партија, отколку со Заев. Заев не сме го видел одамна. ВМРО брани секогаш се македонска, што е достоинствено. Платите кои ги земаат ВМРО до некаде, барем, ако не целосно, барем во најголем процент си ги заслужиле и плати се, пошто се за Македонија. ВМРО можеше да биде исто како Заев и СДС. Да смени име, да направи службен јазик и во Штип, кај тебе да биде албански јазик, албанизација, нели, на цела Македонија, други да слободи убици на деца с Милковска езери и ВМРО да продолжи да биде на власт. Но ВМРО и Глиновски одлучија да не бидат предавници јуди на деца македонски, да засрнат нивна сеганошност. Добро, со сиот ризик да зафатам страна, така ќе се одесувам со сите слушатели. Значи, ако треба ќе бидам СДСМ, ако треба ќе бидам ВМРО. Кажи, со нашите соговорници. Едно прашање. Повели бе, лично, вака, искрено ми одговориш. Кога ќе ми покажеш мене гостин во емисијава? Еве, ќе се договориме да поминат изборите. Имаш два сата тука. Вака, тале, конкретно прашање. Ама искрено, ајде, ми одговориш. На 27 април влегува во собранието. Така? Да. Се побунија од партијата ВМРО да помене. Така? За да спречат избор на собранински спикер и понатаму избор на нова власт, односно да спречат промена на власт. Зошто во јануари кога се гласа уставните измени со кои што се легализираше, односно се официализираше промената на името?
Зошто тогаш истото не го направија како на 27 април да влезат во Собранието, да направат инцидент, да ја спречат промената на името? Ако имаше таков обид, јас гарантирам дека Заев ќе наредеше да се пука по народот. А, да се пука. Треба да се пука, да одбрани предавнички свој гест, нали, значи, обезличува и на се македонско. И тој си кажа јавно, нали, му аплодира СДСОВСИ, кога значи кажа, ќе јадам живи луѓе, ама македонци, а на другите му витка кичма и пред Бали... Замисли, Соле, ти да те прашам, ей, како може СДСОВСИ век глумеа дека се единствени наследници на партизаните да остварат фашистички политики на балисти од Втора светска војна, на бугарски фашисти од Втора светска војна и на грчки фашисти, да бришат се македонско, ей. Како може да биде таа партија? Катастрофа. Партизаните станаа предавници, а ваморосците станаа партизани сега. Добро, имаш и прашен конкрет? Па вака би го прашал докторот. Дали има нешто ограничување кај овие од СДС? Кај му е врвот на велепредавства? Кај му е граница? Значи, еве сега сум сигурен дека СДС би прифатиле не албанец премиер, би прифатиле лидер на СДС да биде премиер, најголем терорист и убиец на македонци. Кај му е граница на овиот СДС? Дали е добро, доволно. Македонски Мадвонив? Нека си запише докторот, уште еден слушател, па продолжуваме со нашите саговорници во Шипското студио. Добар ден, повелете. Добар ден, вака. Да ве поздравам сите во екипата и имам 4 конкретни прашања до предавниците. Многу 4, 2 доста се, ај. 4 сакам да поставам. Ставец бореше 10 минути без врска, а јас конкретни прашања, кратки. Ајде, вие со врска зборувајте, ајде. Дали предавниците представуваат гласачка машинерија? Се што ке предложи валјата гласат без тронка совест? Дали, второ, пратеникот од СРСМ да го запрашам, дали на 170 заразени луѓе треба да се оди на избори? Од ВМРО ДПМН, дали ќе достојат до зборот, доколку има околу ова бројка заразени, нема да одат на избори, кога и да се одржат? И последното прашање, зашто не се согласија пратениците Македонија да биде една изборна единица и да се смени црно-белата слика, да се тргнат овие криминалци од ВМРО и од СДСМ, бидејќи 30 години упропастија Македонија? Благодарам и пријатно. Благодарам, благодарам. Господа, Николов, Еве Мицески, имаше прашања и за тебе, меѓутоа, е да му дадеме простор сега на Николов, како што вазе уверов по мисијата. Да продолжиме со прашањата за ослушателите за вас. Е, едно конкретно прашање. Мене ме интересира зошто е толку атрактивна партиничката функција за лекарската фела. Вие сте познат, успешен кардиолог, специализиран за интервентни зафати, коронографија, стентирање, еден од 10-мината најдобри во Македонија. Чумо вие пратеничка функција? Од кај толку мера кај лекарската фела за политика? Ризикуваме да изгубиме, затоа што нема да имате долно време, добар доктор, а нема никакви гаранции, ке бидете добар пратеник. Вака сега. Мојата професија, интервентната кардиологија, е нешто што уште 100 пати да се родам, уште 100 пати ќе го завршам истото и ќе го работам истото. Дојдов во Штип 2014 година и кога дојдов овде со неверување и со разобедување од сите сограѓани према мене да се вратам и ова што сум го наумил е нереално, тоа што сум го наумил да го направам, не можам да го направам. Меѓутоа со труд, со работа, со пот успеав да направам една кардиолошка институција, вредна кардиолошка институција, која што верувате дека на балканските простори пошироко се зборува за нејз. Јас сум горд на тоа. Меѓутоа, уште сум погорд што во овие 6 години, како што кажа господин Мицко, 2014 како пратеник, а од 2014 како доктор во клиничка болница Штип, успеав да створам и здравствен медицински тим од доктори, од медицински сестри, од хигиеничари, болничари, технолози, кои што без разлика дали ќе бидам јас или нема да бидам јас присутен во болницата, работите ќе продолжат да течат. Формирајќи таква институција, ние дојдовме со мојот тим од доктори и сестри, дојдовме до еден плафон каде што повеќе понатаму не можеме да
да делуваме, не можеме да се надградуваме и за жал на мои 39 години треба да застанам со напредувањето и со моите визи. Зошто како лекар е интересна пратеничката функција? Воопшто не е интересна. Да ви кажам, ево отворено ви кажам. Меѓутоа, таа е необходна за општеството. Верувам и сум убеден дека секое стручно лице, без разлика дали станува збор за доктор, за правник, за економист, за електроинженер, машиниц и така натаму, да не ги навредам останатите кои што нема да ги спомнам. Сите ние, како стручни лица, треба своите стручни познавања од нашата област да ги применеме во политиката. Заради тоа што вие не можете да скроите политичар од факултет и да биде тој да знае и за здравство, да знае и за економија и да знае за сите бранши во едно општество. Значи, ние зборуваме за општество мултиинституционално, каде што политичарот, пратеникот треба да функционира на повеќе места. За да може да функционира на повеќе места, потребен е да биде и докторот во парламентот. Како, кој ќе ги донесе законите за здравство или промени во измени за закони за здравство ако немате доктор таму? Кој е најстручен да даде мислење како да се практицира здравството? Значи, ние имаме еден здравствен систем кој што функционира е веќе 30 години. Меѓутоа, тој здравствен систем секогаш може да биде подобар. Не велам дека е одличен. Меѓутоа, секогаш можеме да се стремиме да го подобриме. Па пример е клиничката болница Штип. Таму имаме одделенија кои што имаме екстремно квалитетни доктори, екстремно квалитетни доктори. Меѓутоа имаме и одделенија каде што организационо може да биде уште подобро. Јас дојдов, направив едно ново ниво кое што за моја среќа искуството од приватната институција, искуството од моите едукации по светот успеав да го имплементирам во Штип. Значи дека може да направите една промена во една средина. Така да... Добро, са, вака да ви прашам. Тебе, например, тоа значи дека ќе имате помалку време за прегледи и за интервенции. Ќе имате помалку време за, еве, да го прегледате вашиот колега Мицки, затоа што известно е на високо место сте 20 кабинета пратеници. Може би него ќе го прегледате во парламентот там. Меѓутоа, во вашето сегашно, досегашно излагање, прочитав и критика кон Филипче и кон премиерот Заев, предходно сега Спасовски. Велите, не можам да ја остварам својата визија. Значи, некој ве ограничува. Ве ограничува министрот за здравство, ве ограничува премиерот. Не, значи... Тоа беше критика или само критика? Не беше тоа воопшто критика, него зборуваме за законските регулативи кои што ги имаме во моментот и како такви што се поставени во секоја здравствена институција. Ние зборуваме дека клиничка болница Штип е клиничка болница Штип и има можност да имаме одел за кардиологија. Ние немаме моментално законска регулатива и таа законска регулатива за Штип никој нема да ја потегне или да ја иницира ако јас во парламентот не иницирам да се формира кардиоваскуларен завод во Штип, кој што ќе биде паралелен на клиничката болница во Штип. Зборуваме за таква промена, не зборувам дека имаме неквалитетно здравство. Па јас можам да ви дадам 100 примери дека ова Министерство за здравство, можам да зборам и многу сум компетентен за здравството, дека здравството во овие 3 години наназад функционира беспрекорно. Значи, можам да ви дадам конкретни примери како беше предходно, како е сега. Не сакам да се навреќам сега во политички води, меѓутоа можам да кажам дека кога дојдов во Штип, лично од мој пари купував лекови за да можам да ги извршувам интервенциите. Лично сум ангажирал мои приватни контакти по фирмите во фармацевските фирми за да донесат материјали за да можеме да работиме. Денес како немам јас тој проблем, како може да кажам дека здравството не чини или е носено во погрешен правец. Моментално ние имавме една изјава пред на во мај месец каде што правевме 2 години од постоењето на кардиолошко одделение. Значи, ние имавме предходно 3-4 години каде што не можевме, немаше регулатива од тогашните менаџери да се одвоиме како кардиолошко одделение. И ние успеавме со директорот Ален, мој пријател и колега, успеавме за година дена да направиме кардиолошко одделение. Значи, се може ако се сака. Јас не го кажам... Само да ве прашам, бака, да. Само да ве прашам, пратениците, околу тоа кратко да одговорите, вие прв пат ке биете пратеник, ги слушате сите овие работи, читате, следите што се пишува од новинарите, во јавноста што излегува, и за патни трошци, и за платите, го слушнате вашиот
колега Мицески. Ај да почнеме со вашите имот на состојба. Затоа што во сторијата проблематизира, но е и прашањето на имотните листови. Еве и антикорупција кажа, но доста вешти, доста умешни станале пратениците и функционерите. Е, една од финтите пишуваат што поголем обем на позајмици, за да после тоа тоа што ќе го спечелат, да го прикажат дека им ги вратиле тие позајмици што ги дале. Тоа е еден од што се вите што ги користат, една од финтите. Ајде сега да почнеме со вашата имотна состојба, која што треба да ја декларирате, и со кратко вашиот концепт за пратеник. Патни трошци ќе земате, ќе спиете во Скопје, што ќе правите, како ќе правите? Значи, вак, за разлика од некои други, целиот мој, мојата кариера, работна кариера, започна 2006 година, каде што започнав да работам како медицински представник, една година, една и пол година, а потоа, гледајќи го и осетувајќи го потребата да ние мораме да понудиме една нова здравствена услуга на нашите граѓани, успеав да формирам моја собствена фирма. Тоа време немаше фондови од државата и помош од државата да ние дадат финансиска помош па да отвориме фирма. Ја тогаш земав кредит на одредена сума од 5000 евра, отвори фирма со собствени средства и успеав за 6 месеци, работејќи чесно и трудолюбиво, да ја вратам таа инвестиција во банката. И во наредните 3 години таа фирма успешно да напредови, да се надградува. Јас сум горд што и ден денеска таа фирма функционира, благодарејќи на сите мои принципи, протоколи за работа што ги поставив. И дојде време 2009-10 година да јас морам да одлучам дали сакам да се посветам и да се едуцирам во кардиологијата или да останам во медицинскиот бизнис. Тогаш јас се откажав од бизнисот, им го предадов мојот дел на партнерите од Грција, кој што соработувавме, тоа беше лабораторија за презервирање и чување, криопрезервирање и чување на матични клетки. Им го отстапив мојот дел на нив и се продолжив со мојата едукација и работа во тогаш на Филип II, кај доктор Жан Митрев. Верувате дека со целиот труд и работа кој што го имавме таму, значи заработувавме доста високи плати, мене не ми беше јасно зошто докторите се бунтуваат во државното здравство, заради тоа што платите кои што ги земавме таму беа доста високи. Кога во 2014 година на моја иницијатива, покрај високите плати, покрај прекрасните услови за работа кои што ги имавме во приватното здравство, јас напуштив и дојдов во Штип да се надградам и да го надградам градот. Пошто јас мислев и се уште мислам дека Штипјани, источниот регион, заслужуваат соодветна здравствена нега како што заслужува еден народ кој што е бил во основата и во функционирањето на македонската држава. Така да кога дојдов во Штип, мојата плата беше скоро за 4 пати помало од она што ја зима во приватното здравство. Меѓутоа, денеска, после 6 години работење, после една солидна политика од министерот за здравство, господин Венко Филипче, мојата плата е, да не речем, на нивото кое што ја зима во Филип II. И јас сум задоволен од таа плата, јас сум задоволен од моите финанси кои што ги имам и ги заработувам, и сум свесен дека влегувајќи во политиката со цел да направам чекор плюс, си ја уназадува мојата финансиска ситуација, меѓутоа тоа го направив и 2014 година, па за после 6 години горд да бидам на оно што сум го створил. Истото ќе го направам и сега, за да после 4 години од мандатот кој што ќе го истераме со господинот Никола, со една правична борба во собранието и за патните трошци не ми кажавте, заедно ќе патувате со Никола на говорница, ќе се карате, а во ист автомобил па ќе земате сметки за па, вака да наплаќате патни трошци. Вака сега, јас не сакав да зборам за мојот финансиски дел, меѓутоа благодарејќи на моите родители кои што макотрпно работеле и очувајќи на нас, обезбедиле стан за мене во Скопје, стан во кој што живеев пред да се вратам во Штип, така да јас имам мој стан во Скопје. Патните трошкови што ќе мораме да патуваме, како што каже господинот Мицески, дека тоа мора да биде изрегулирано, меѓутоа јас ги повикувам и ќе ги повикам сите пратеници во собранието да јавно на крајот од месецот ги објават своите патни трошкови. Тука нема ништо лошо и нема што да криеме ако работиме поштено. Ја не гледам проблем дека ние можеме со транспарентност
тоа што кажа и Никола, дека треба новинарите, не треба никој да ги штити пратениците, заради тоа што на крајот од денот никој не е крив што одбрале да бидат пратеници. Столе, ако може да се вклучам тука... Само една секунда да не ми избега мислата изен. Можете слободно да се уфрлувате, може реплика... Како да. Сакате, тоа да се слушаме. Да, така да патните трошкови, трошоци ќе морат да бидат јавно транспарентно обелоденети од сите нас, пратеници. Тоа не е некој проблем. Ма не е ни тајна тоа? Не е ни тајна. Меѓутоа, на крајот од месо секој да си, да си приложи што потрошил за патни трошкови. Тоа е една работа. Втората работа, кога почна пред изборите, кога се објави дека на 12 април ќе имаме избори, господинот Заев излезе со еден став дека планира да ги укине патните трошкови. Сега тоа не знам дали е дел од програмата, дали ќе биде дел од програмата, меѓутоа тоа е еден став на председател на партија, кој што мислам дека беше на 3 март изјавата, баш вчера ја видов. Другиот дел само ќе завршам тука кратко, ќе видам господин Никола. Вие спомнавте што ќе правиме со оние пратеници кои што напуштиле работно место за да бидат пратеници и после што ќе правиме? Па, пратеникот не треба да биде грижа на обштеството. Не за грижа на обштеството. Не, само. Значи, тоа што го кажа и Столен Умов, значи, тоа е ранлива категорија на луѓе кои што лесно можат да бидат фатени од разни служби, затоа што, верувате, делот тие пратеници работат во безбедностни комисии кои што има реални информации. Како државата ќе ги заштити да не бидат утре плен на некоја странска служба или добивање на одредени информации кои што не се за јавноста и согласно тој сертификат кој што го имаат во моментот, остануваат, доаѓаат до секоја информација, а утре остануваат, да речеме, без работа, како што ни обштеството и да сака некој да го прими на работа, ќе биде од политичката партија која што е на власт, фирмата ќе биде едноставно во проблем за на тој човек да му обезбеди работно место или да почне да работи. Да не се лажеме, ние ги имаме тие притисоци од инспекции, од сите структури кои што ги има и сите алатки кои што ги има власт. Сведоци сме овие 3 години, јас колеги пратеници од минатиот мандат кажуваат на какви проблеми не идуваат при барањето да само почнат да работат една основна работа како вие што рековте, отварање на одредена фирма. Да, меѓутоа вие зборувате сега за да станете пратеник и да бидете народен глас на граѓанинот во парламентот, вие треба да имате едно огромно чувство на патриотизам. Ја гледам дека вие го имате тоа. Вие сте еден од ретките политичари од опозицијата кои што го почитувам. Не се ради тоа што сме овде па да ви правам лице. Значи вие сте едни од ретки дури кога ве избра за координатор на политичка партија на политичка група во собранието. Јас ви се јавив честито, јас сум горд заради тоа што наш типјанец високо кодира па дури во опозицијата без разлика, тоа е многу битно за нас како граѓани. Меѓутоа, ако тој пратеник го нема тоа чувство на патриотизам, го нема тоа чувство на национално засакање на својата држава, вие не можете со милионски суми на пари, со обеќање на најдобри вработни места, вие не можете да ги задоволите неговите апетити и да се заштитиме. Знаете, сега сме изложени на јавност, утре оваа емисија ќе биде анализирана, ќе се излезе дека сега се бараме нешто што е народски кажано преку леп погач. Значи, основни услови за да можат да продолжат со нормалниот живот кој што го имале пред да станат пратеници. Се разбереме, никој случајно не станува пратеник. И политичките партии прават анализи кого да номинираат, затоа што на крај рейтинзите се битни за да можат да се повлечат и гласови, личноста да биде авторитативна, обштествено активна и обштествено реализирана личност која што народот ќе има верба да ѝ даде доверба. Никој не е случаен. Зошто за после, например, еден мандат, 4 или 8 години, да имаме основни проблеми за реализирање на екзистенцијално прашање. Зборувам за екзистенционално прашање веќе. Не зборувам јас за барања на одредени мегаломански работи. Па тоа е тоа. Вака, имаме реклами, па се враќаме со двајца слушатели, меѓутоа ќе треба кратко да им одговориме на прашањата на предходните двајца слушатели. Наши гости во денешното издание на емисијата Стадион, Никола Мицески во море да помене и Сашко Николов, Социјалдемократски сојуз. Стадион. Емисија за вашата вистина. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво.
Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. 40 години одличен вкус. Години. Пекабеско. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк. Коса црта Фейсбук. Канал 77.мк. Коса црта Ютуб. Добар ден за новите 20 слушатели. Повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Значи, јас сум на линја, нели? Да, само презамолам сите шоле, кратки, да бидете прашања, ако имате, повелете. Веќе 2,5 децени, можам и полоз збор да речам, него ќе речам мавам празна слама, и веќе гнавно ми за сами од себе да зборувам не за пратеници, не за Македонија, не за ова, не за она. Македонија веќе во крајно опасна ситуација. Овие пратеници, секоја почит по зборувањето и на Николов и на Никола, меѓу тоа, ако не се сплотат под една национална коалиција, пуштиот арен запад наш, Англија, Америка и не знам кој таму Израел, што се на некои многу близки, ќе не сотрат со помош на фашистичкиот режим што е во Европа уште постоечки, а што во Македонија некои уште се членови на тој режим, и веќе полека така глатко ја уништуваат Македонија. Добро, кој е вашето решение? Да излеземе од Европска унија? Донеме со Кина, со Русија, што направим? Слушаме само. Ако овие двајца сладкоговорници, сладкоречиви говорници, не се спотат, не размерат дека за истокот на Македонија треба стварно човечки пристап. Дека тие пратеници што треба да одат, треба едно комбе од Берово до Светеникоре да ги собере и да ги носи и да ги враќа. Кој има стан во Скопје, нека му плаќаат, кој нема толку. Инаку, Македонија ќе снима пари за пензија за овие, пратенички плати за овие, државни службеници ќе снима пари со овие штетници што сега владаат во Македонија. И предходните може ми бе штетници, ама нешто имаше и да видело. Сега овие, секоја честа господин Никола што така кажува, меѓу тоа, вистината за него е друга. Тој застана во погрешен ред. А човечката негова источното негово потекло кажува дека е човечки потекло, нарава, ама ако го обкружува гадна сорта и тој мора да биде гаден. Да, добро, благодарам. Уште еден слушател. Добар ден, повелете. Ако сте се уште на линија. Ало? Режија, го имаме слушател? Продолжуваме полета. Омицески прашање за вас, дали пратениците на име материјални трошци земаат месечно по 200 евра за гардероба? Не. Месечно за кафе, сокови? Тоа е исто така. Или во петоците да одат во изборните реони? Значи, веројатно за канцеларија, мислам. Ова е уште една инсинуација. Значи, пратениците не земаат по 200 евра за тие патни трошоци, туку, согласно законите во Република Македонија, и поддршката што ја имаме од ОПСЕ, секој пратеник има можност да има локална канцеларија во која што ќе ги остварува контактите со граѓаните и она што е приоритетна работа, значи разговор со своите граѓани, гласачи, почитувачи, кај што ќе ги добива идеите. Тие институции се покриени од страна на ОПСЕ со целосна логистика, материјални средства и локалните асистенти во пратеничките канцеларии ги извршуваат своите секојдневни активности. При помош на одредени граѓани, при пополнување на одредени барања, при примање на одредени
проекти, идеи од граѓани, разговори кои што пратениците треба да ги вршат секој петок во канцелариите доколку нема активности. За жал, овие три години беа толку турбулентни, што ние секој петок бевме на работните места во Скопје и многу ретко успеавме да ги одржиме тие средби, кои што согласно деловник во собранието е одлучено да тој ден биде таков. За жал, активностите кои што ги имавме во изминатите три години доведоа до одредена друга ситуација, да не можеме да учествуваме. Па ние нашите средби ги импровизиравме и ги правевме во саботи, недели, во денови кога ќе можевме да ги реализираме. Второ прашање, одма... Јас... Добро, ајде. Вака, не станува збор за патни трошки, туку за надомест за користање на собствено возило за службени цели. Патните трошки за до и од работа се укинати, односно се стопија со бруто платата 2008-2009 година. Тука е направена злоупотреба на законските можности, односно злоупотреба на правото. И уште нешто. Прво, овој надомест најнапред беше исплатуван со одлука на Собранинската комисија за избори и именувања, и второ, има и одлука на Уставен суд дека овој надомест е спротивен со неколку останати закони. Трето, во Законот за работни односи, иако стоеше до 30%, во одлуката стоеше од 30%. Не е точно, затоа што исплаќањето не е согласно Законот за работни односи, туку е согласно Законот за избрани и именувани лица. И такви, како што реков, има 1300 во Република Македонија, а 70-80 пратеници го остваруваат од тие 1300. Значи 1230 функционери. Имате други во Република Македонија кои што ги користат тие услови. Тоа е, верувајте, правено анализа, немојте да мислите дека државата сигурно би оставила можност. Јас знам дека тоа издава многу 3 милиони евра за 5 години, меѓутоа израчуните секојдневно патување до Скопје, и начинот на работа, се излегувам јас како адвокат на пратениците, меѓутоа еве вие вака емисијата ја концепиравте и морам да ги кажам тие работи. И секако анализите кои што се правени од страна на службата за заеднички општи работи и сите други институции покажале дека ова е најефтиниот начин на функционирање. Јас го слушнав и претходниот слушател кој што рече едно комбе од Берово ќе ги собере до Скопје, меѓутоа верувајте, практично тоа не е изведливо. Еве јас како координатор на пратеничката група по завршувањето на работните обврски во 18 часот имам закажано одредени настани, посети на амбасади, разговори со одредени делегации, Европската мисија, невладени организации, синдикати или било која институција. Да бидете мобилни доволно. Дали тој од Берово, дали тој од Берово ќе ме чека да завршам јас до 23 часот за комбето да го врати него во Берово, за Савајле од 5 саатот да го качи во комбето за да го донесе на работа во 11. Мислам, прашање за докторот. Дали вие како лекар ќе дадете придонес во промената на системот на финансирање на здравството од Бизмарковиот модел каде платата е основа за плаќање на здравствениот придонес на Беверичи системот во кој основата на плаќање на здравствениот придонес се и останатите видови приходи. Ова е малку социјалдемократски. Апсолутно, значи една од промените кои што ја бараме ние како лекари, односно можам да кажам дека нашата држава и граѓаните плаќаат многу мала сума за здравствено осигурување. Колку тоа да звучи лошо и колку тоа да звучи тешко, меѓутоа ние со малку пари што ги одвојуваат граѓаните од својата плата, односно институциите кои што ги одвојуваат од тие пари за пенско здравствено осигурување, успеваме да направиме максимален здравствена помош према нашите граѓани. Апсолутно, финансирање... Значи, прашањето е дали богатите треба повеќе да плаќаат? Па... Или да се воведе систем кој колку плати, толку ќе добие? Најдобриот здравствен систем кој што може да го има една држава, го има во Република Бугарија, Софија, кој што сега за сега е издржлив за самата држава, издржлив е веќе многу години, каде што здравствената институција, односно државата, ги покрива сите здравствени трошоци на секој свој пациент, свој граѓанин, во било која институција. Тоа е една работа. Втората работа... А без разлика во приватно или во државно? Да. Они го имаат тој модел со тоа што ако оди во приватно, он си доплаќа одредена сума да го стентира доктор Никола или доктор Сашко, кој што ќе кошта
одредена сума кој што ќе се стави тој доктор, меѓутоа 60-70% од сумата се ја покрива самиот фонд за здравствени услуги. Така да, доколку ние како граѓаните кои што имаат повеќе финансиски средства би требало да имаат опција да си платат, да си надополнат за повисоки здравствени услуги, меѓутоа основниот здравствен пакет да биде еднаков за секој граѓанин. Секој граѓанин да може да ја добие истата услуга што ќе ја добие оне со многу пари и оне со малку пари. Заради тоа што не можеме ние класно да ги делиме граѓаните. Ова е од здравствена гледна точка. Од економска гледна точка звучи малце лошо заради тоа што земате од едниот, давате на другиот. Меѓутоа, ево јас како доктор, па не сум искористил здравствена услуга од 2008 година, од 7-8 година. Имав некоја интервенција. Така да... Нашиот здравствен систем моментално е добар и е стабилен, меѓутоа секојш ние можеме да направиме чекор плюс со кој што ќе ги подобриме условите, ќе ги подигнеме нивоата на здравствена услуга и на тој начин нашите граѓани ќе се чувствуваат... Мораме да бидете пократки во одговорите, затоа што има многу прашања, има слушатели. Ајде, кратко сега. Гласачка машинерија на владата, пратеникот, односно парламентот, колку се тие со интегритет? Дали парламентот е вистински законодавна власт или приврзок послушник на извршната власт? Значи, таа поделба кај нас не функционира. Апсолутна доминација на извршната власт. Кратко коментар од двајцата. Посебно Мицески, затоа што 6 години веќе е пратени. Па гласачка машинерија. Не би рекол дека е гласачка машинерија, меѓутоа... поголем дел од законските решенија, барем затоа што ја бев пратеник во власт и пратеник од опозиција, и можам да зборувам и за двете страни. Поголем дел од законските решенија кои што доаѓаат од владата се базирани на претходни проекти и програми кои што се изготвени и се дадени на граѓаните, на увити врз основа на тие закони се добиени и поддршка од граѓаните за реализација. Јасно е дека треба да се даде подршка на проектите од владата, меѓутоа морам да кажам дека имало и случаи да се одредени законски, односно амандмански интервенции во самите закони, има одредени поместувања на законот и секако по разговори со одредени засегнати страни, да речеме, во одредени закони, кај што се дискутира за подобрување на законскиот текст, за фелата за која што се донесува законот. Меѓутоа, она што последните 3 години е многу карактеристично е да владата пратениците на СДСМ ги користеше како параван за донесување на закони. Значи, имаме состојба во која што пратениците имаат донесено повеќе закони, предложено повеќе закони од самата влада. И тоа, тие што беа атрактивни, афирмативни закони, ги предлага владата. Она што е лоши, што треба да има кратење на граѓаните одредени казни, да биде поднесено од страна на пратениците на СДСМ. Јас многу пати имам реагирано за тоа, затоа што еве и колегата Николов спомна. Значи, во делот од здравството не може да бидат подпишани закони со луѓе кои што немаат додирна точка од здравство. И истиот тој пратеник, значи, ајде, еве, добил некои информации, можел да помогне во формирањето на тој закон, и утре да поднесува стручни експертски закони во односа на транспорт и врски, од областа на информацијата, од областа на земјоделието. Значи, ние имавме многу такви случаи во изминативе 3 години, кај што пратеници беа буквално присилувани да потпишат одредени законски решенија. Зошто? Затоа што да не паднел рейтингот на одреден министер или тоа законско решение да не биде поднесено од самиот министер. Така да, тоа се некои работи кои што како аномалии... Имате и вие такво искуство. Груевски никогаш не подпишуваше нешто така. Ако е за фалење, пример, законот за амнестија, признавањето на Косово, секогаш некој друг или Антонија Милошски. Закон за амнестија е закон кој што е подпишувам во време пред да станам јас пратеник, така да добро. Не би можел да го коментирам. Кратко прашање, значи, кратко да одговарам, ти реков многу прашање. Пандемијата. Господин Николов, не ја исконтролиравте, неко почнавте многу добро тргнавте, сега терате лошо. Има и прашање конкретно поврзано со пандемијата и со изборите, како со 170 заразени луѓе планирате да се оди на избори? Ќе почнам првен со лошата реторика од ваша страна за тоа дека лошо се носиме со пандемијата. Апсолутно не се согласувам ниту со вас, ниту со гледачот кој што го постави тоа прашање дека ние не знаеме и не се носиме добро.
А министерот Венко Филипче беше меѓу првите министри во регионов кои што ги почна тие рестриктивни мерки навремено. Ден такова се донесе, се прогласи светска пандемија, веќе наредната недела бе имплементирани одредени рестрикции во стилот на ограничено работење на локалите, па потоа и затварање на локалите, па потоа полициски час, па карантински викенди, вонредна состојба и така натаму. Така да, апсолутно не се согласувам дека Министерството за здравство на лош начин ја контролираше пандемијата. А ние имавме апсолутна контрола на целата пандемија до одреден момент. Јас како здравствен работник апелира министерот, апелираше дури и докторите со друга идеолошка перцепција ги има истите ставови. Значи, можам да го кажам тоа дека сите ние и во болницата работевме на тој принцип. Меѓутоа имавме една жална изјава на еден министер, сега да не влагаме во дебати, каде што изјави дека не планира да ги казнува оние кои што не планираат да носат маски, не планираат да почитуваат дистанца и дека он по некакви критериуми, не знам како. Можеше Спасовски тука да алтернира, можеше. Да, можеше, меѓутоа сепак имаме самостален министер кој што донесува собствени одлуки и за жал таа изјава, таа ќе ја кажам како лекар, сега не како дел од еден пратеник, таа изјава за жал направи после наредниот ден или после 48 часа, ако имавме по 5-6 итни прегледи кои што доваѓа во болницата, ако имавме по 5-6 радиолошки снимање и плюс дополнително оние што беа заразни со ковид, веќе наредниот ден имавме еден штипски кажано врволешник во болницата, каде што не се почитува дистанца, не се почитува групирање. Ние како здравствени работници бевме заштитени со опремата која што имавме, меѓутоа ние не можевме да го воспоставиме тој ред. Е само тука би сакал. Може, слободно. Да, значи ја не би се сложил со колегата Николов од причина што мое мислење е дека Министерството за здравство целосно потврди со справувањето на пандемија. Еве сега ќе ви кажам. Ајде да видиме. Значи на самиот почеток, вие сте доктор, секако сте повише информирани од мене, на самиот почеток Државата не успеа карантински да ги смести оние првите кои што влегоа во државата и кои што го донесува вирусот. Ама сега вака, да не бидеме, вака ќе ве прекинем заради тоа што почнувате во еден погрешен правец да водите пандемијата. Кога почна пандемијата, во светот имаше црвени зони. Значи имаше црвени зони. Значи вака, ние знаевме каде е Италија и дека нашите граѓани... Бугарија не беше ставена во црните зони. Во црвена зона. Меѓутоа од Бугарија дојде човек кој што работеше во некоја администрација, во некое министерство, кој што се пријави човекот дека дојде од Сандански или од Банско и му рекоа дека епидемиолошката анкета по светската здравствена организација кажува дека Бугарија, Србија не се дел од таа црвена зона и човекот си продолжи на работа за да после 7 дена развие симптоми. Истата ситуација имав јас со мојата фамилија. Они беа во моментот при прогласувањето на пандемијата, за жал да речам, беа на Копоник. Ги носеа децата таму. За жал јас или за среќа ги ставив во изолација луѓето. Тоа требаше да се случи со сите. Меѓутоа, и со докторката која што го организираше на почетокот семинарот, да не забораваме затоа што брзо се одвиваат работите. Точно, и докторката си доби соодветна санкција. Ние зборуваме сега за индивидуи кои што немаат свест. Дополнително, да мора да признаете дека на почетокот во здравството фалјаше опрема соодветна за справување со граѓаните. Вие знаете на почетокот, да не забораваме, колку граѓански здружанија, колку невладени, колку волонтери сами изготвуваа заштитна опрема, која што беше делена во приватното и во јавното здравство. Имате благодарности на социјалните мрежи, луѓето што се... Да. Што се и тој факт не можеме да го направиме. Точно. И до моментот, додека во државата се мислеше на здравството, до тој момент и функционираше до некаде справувањето со тоа. Во моментот кога почнаа стикерите, слушај го Венко, па да излегуваме да аплодираме на терасите, кога влезе политиката во здравството, а не да решаваат здравствените авторитети во државата, тогаш почнаа да се настануваат проблемите. И овој конкретно прашање е, само кратко. И овој да речеме континуиран организиран напад на Наке Чуле. Чека, ние не зборуваме за напад. Меѓутоа вака сега. Ама не, нема да зборуваме, ние не зборуваме за некој друг. Ние како лекари, кога учиме медицински факултет, имаме испит епидемиологија, каде што лекар да се справува во воена, вонредна и кризна состојба.
Во ред. Значи нашата работа како лекари, министерот за здравство како генерал на таа здравствена војска има ингеренции до некаде. Тие ингеренции се препораките да се ограничат, да се чуат. Ние не можеме да излеземе на улица и да ги нос, да ги тераме луѓето да носат маски. Ние не можеме, кој ќе ми дојде пациентот во болница ако нема маски, аз да го карам. Никој не, никој не може не, да функционира. Ама никој не го спори во симбиоза. Ја го спорам делот кај што Караджовски рече дека за последниве настани кога државата не сакаше да ги затвори и да има полициски час, знаеме за, кој период и за кој настани е, епидемиолозите и инфектолозите од Комисијата за заразни болести дале препорака и да се продолжи со рестриктивните мерки во државата. Ние, затоа што некој во државава се спрема за брзи избори во кои што нема да има услови да се реализират и да излезат гласачите на гласачките места, успеа да ја убеди владата да изгласа сосема различно решение. Не може Наке Чулев нас да ни е крив за несправувањето и за епидемијата. Апсолутно. Бројките од 170 луѓе или 1000 луѓе за, недела дена во државата и поголемата смртност. Јас само ќе ви поставам едно прашање. Кој е крив за собраќајките и за смрт од собраќајните нестрики? Volkswagen и Audi и BMW и Mercedes или луѓето кои што ги возат колите? Сега зборуваме за, таква компанација. Јас зборувам за политиките. Не, ама ние зборуваме... Индивидуално е. Ние кога дојдовме тука, разговаравме дали да ставиме маски, имаме, да, имаме социална, социјална дистанца, да. Внимаваме, да. Како зборуваме. И тоа никој не го спори. Секој граѓанин во Република Македонија, барем најголемиот дел, се доволно свесни прво да се заштитат само себе. Меѓутоа, кратко две прашања за двајцата. Едното прашање за Николов. Како е можно со тока и бројки да се оди на избори? И второто, за Мицески кратко да ми одговорите, некако сте ми конфузни како партија. Како целта да ја повеќе збунка да направите, да искомплицирате работата и да се обидете во матно да поентирате. Зошто? Зато што еднаш бевте против вонредна состојба на почетокот, сега барате вонредна состојба. Цело време сте против уредбите кои што обвинувате дека се со високо ниво на корупција, сега барате вонредна состојба и им овозможувате на Спасовски и на другите министри од СДСМ, на техничката влада, да носи уредби и да продолжат со корупција за која што обвинувате. Значи, вака... Ме разбирате, гледав една ваша пресконференција. Значи... Еднаш рековте на пресконференција, ние сме за олабавување. Цело време барате на... Столе, иако бројките растат. Столе, изминаа 3 месеци од воведувањето на воредната состојба и злоупотребите кои што сите ние ги гледаме. Значи, ние, ВМРО-ДПМН има континуирана положба и кристално чиста ситуација во однос на состојбата и она што се случува со, тоа. Безбедноста и здравјето на граѓаните се приоритет. И од тоа не отстапуваме. Во основ на изборниот процес кој што ќе следи во некој нареден период, исто така имаме одредени услови кои што не се наши, тие треба да се изболнат со, согласно изборниот законник, согласно изборните дејства кои што ги има Државната изборна комисија, така да не отстапуваме за здравјето и безбедноста на граѓаните. Посебно не во оваа состојба. Кога, не... за вас се добри избори, на пример? Значи, еве јас пашам. Доктор, еве ја да ви кажам. Како граѓани сега пашам? Значи, еве јас како граѓани. Еве да се договорим. Кога вие минатата недела ми ограничивте мојата слобода од 80 часа во штип, а од понеделникот пуштивте буквално све да функционира, ја тоа сакам да го добијам одговор еве од вас како доктор или од властите, која е причината што 80 часа ми го ограничивте движењето, буквално 80, да не можам да основните, да речеме, намирници да ги, набавам, посебно во штип, за од понеделник како ништо да не било. Зошто тие одредени ограничувања кои што сега ги ставивте во текстилните компании во штип, кои што јавна, не јавна тајна за очекување беше денот кога ќе се случи нешто во тие конфекции. Значи, затоа што патуваат, сакате, да кажете 50-70... да ги затворевме сите компании. Не да ги затворим. Економијата не може да трпи. Како можеме да, сега по 18 работници во автобус да возиме, зошто овие 3 месеца не успеавме да издискуваме? Законите ги имаше. Трудовата инспекција и полицијата требаше да се го спроведат своја. Полицијата да влегува полицајците. Па не да влегува, не. Значи, не може да влегува полицајците. Вака сега, Значи, вие тргнавте сега со една изјава дека време за избори нема да има ради тоа што или не е битно ќе има некогаш избори кога ќе се реши пандемијата. Нема да се реши пандемијата. Нема да се реши. Според вас кога се избори? Ве прашувам сега кога да одиме на избори? Еве, пример како граѓани, јас нема. Јас се само извини. Јас се грижам
за својата држава. Јас се плашам за својата држава и тоа што моментално ја води техничка влада. Не сакам да ја води техничка влада. Јас сакам да имаме функционална, стабилна влада, политичка влада. По цена да не бидам јас пратеник, тоа не зборувам дека ќе брзам за пратеник, него сакам да имаме политичка влада која што ќе носи политички одговори, овај работи и ќе сноси одговорност за сите те. Дали може да одговори? Кога ќе еве предложите ви да имаме избори? Еве јас ќе ви одговорам сега. Значи прво вака. Кога да има избори? Во моментот кога ќе се намали бројката од 170... Па не може да се намали, ја као доктор ви кажувам сега, дека таа бројка... Од 170... Сега луѓе нема да се намали... Ајде да видиме сега друго малце. И малце, смртноста сега... од 7%, дозволете да ви одговорам. Од 7%, сега. Знаете ли колка е смртноста... Се извинувам, од 7-5 луѓе на ден. Дали знаете колка е смртноста од миокарден инфаркт? Не релативизирам. Јас ги гледам бројките кои што ги имаме на заразени и тестирани во Република Македонија, заразени и тестирани во регионот. Јас за тоа сакам да ви направам паралелата, Никола. Само да ви одговорам ново. Функционални институции. Јас сум прв да има функционални институции. Фала Богу. Потребни се на државата. Најбитно. Посебно не ваква техничка влада која што ја викате дека е заедничка влада во која што еден министер на Кечулев е министер од ВМРО да ПМР. Успеавте, вие го подпишавте тоа. Успеавте Рашела Мизрахи да ја смените затоа што стоела зад македонскиот грб. А Славјанка Петровска вчера ми дава изјава исто позади Република Македонија. Рашела ми е пријателка и се знаеме со година назад, меѓутоа Рашела го прекрши уставот. Значи, институционални институции на државата и се потребни. Да, и тоа нема проблем. Меѓутоа, кога? Во септември, октомври, декември? Столе. Или до година? Столе. Ние вчера слушнавме дека ОПСИ и ОДХР се уште немаат испратено одговор на барањето да имаме ние целосна мисија која што ќе биде тука. Или бар, на 22 дена пред избори, да, барем... имаш одговор, треба датум да ми испратите, долгорочните наблюдувачи кои што треба веќе да се во државата, доволно време си инфилтрирани и исто и ти во избори, да знаеш дека ние се уште немаме, го немаме председателот на мисијата кој што ќе ги спроведува надгледувањата во изборите во Република Македонија. Не можеме ние вака сега, до вчера зборувавме дека добро, имаме уште еден гостин кој што ќе влезе кратко само, морам само, и реклами. Само да ќе морам јас да дадам одговор на... Мицевски, дали може, ќе дадете одговор. Мицевски, дали може да се случи ВМРО ДПМНЕ да бойкотира? Имате искуство со такво нешто, макар што 95-та беше, Јупчо Георгиевски подосна се каеше за тоа. Вака сега, значи, која би била логиката во овој момент ВМРО ДПМНЕ да бойкотира? Имаме кристално чиста ситуација. Имаме 3 години на нереализирани ветувања од страна на СДСМ. Еве вака, значи, сосема кратко. Нема вонредна состојба продолжување. Теча трковите. На 5 јули избори. Што ќе прави? Дозволете да ви одговорам. Значи, имаме кристално чиста ситуација. 3 години економијата во Република Македонија тоне. 3 години надежта на граѓаните во Република Македонија е загушена од страна на СДСМ. Која би била причината ВМРО-ДПМНЕ да бойкотира одредени избори? Избори ВМРО-ДПМНЕ во моментот кога ќе биде здравствената состојба стабилна, која ќе може да дојде наблюдувачка мисија да ги следи изборите, ќе се случат во Република Македонија. И ВМРО-ДПМНЕ може единствено на несоодветните реакции да реагира со акција. Знаете вие во физиката, на секоја акција има одредена реакција. На несоодветните, неиздржаните акции од страна на Зоран Заев и СДСМ, ВМРО-ДПМНЕ ќе реагира со одредени реакции. Меѓутоа, бойкотот на изборите на кој што ВМРО-ДПМНЕ води е сосема кристално јасна состојбата дека ВМРО-ДПМНЕ ќе ги добие наредните избори. ВМРО-ДПМНЕ има две задачи во наредниот период. Да го победи вирусот Зоран Заев и СДСМ со актуелното раководство и потоа да се фокусира на победа врз пандемијата која што имаме и подобрување на економската состојба и сите други сфери во Република Македонија. ДПМНЕ се бори со вирусот Зоран Заев, како што се бореше и помагаше со COVID-19, онда
ние сме сигурни Докторе, не дадовте помош, имавте доволен брой на идеи кои што значи, да, вашата, вашиот, добро, да се слушаме председател, малко, да се само малце, само малце. Значи вашиот председател даде многу добра помош и со таа идеја и помош и побрал помош и со таа идеја и помош ги навреди сите здравствени работници вклучувајќи ги и неговите здравствени работници со идеологијата на ДПМН. А ја ВМРО ДПМН се добро така стоим и тоа јасно ВМРО да не се грешиме. Не знам дали сте. Сите сме ВМРО. Не може да го присвоите идентитетот од ВМРО пошто тоа е национален за сите. Името на партијата е ВМРО ДПМН. Моментално се слагам, да се извинувам. Меѓутоа вашиот председател на партијата даде изјава дека му се јавил на словеничкиот премиер Јанша да донесе доктори. Па зошто ги врега нашите доктори? Вие сега зборувате, Министерството здравство не се добро сносило со пандемијата, а зборуваме за смртност која што, за жал, е таква како што е. Меѓутоа зборувате сега за 170 заразени, меѓутоа ние правиме скрининг во овој период. 1000 души се тестираат на дневна основа. Се тестираат кластери на луѓе кои што имале контакт со позитивни. Значи ние не очекуваме, само дозволете сега ве исслушав до крај. Значи ние намерно влеговме во еден скрининг каде што сакавме буквално сите кластери да ги објавиме и ги објавуваме. Од друга страна, и така нормално, ма тоа е здравствена политика, тука нема основа за политички мерења. Спомнавте, сме се нашле медицинскиот персонал, се нашол без опрема. Па зар вие мислите дека пандемијата е нешто што можеме да го планираме ние како здравствена институција? Па една Америка, една Италија, една Германија. Германија уствари направи друг пристап, меѓутоа сите останати земји немаат капацитет да ги примат сите пациенти заразени. Немаат. И затоа и Америка почна да формира бродови, медицински бродови во реките да става, заради тоа што здравствените капацитети се предвидени како што се предвидени по статистика. Мирнодопски услови. Па и за војна има услови, меѓутоа никоја држава не може да ги собере сите целиот народ во болници. Тоа е прва работа. Втора работа, ние не планираме заштитни маски и дезинфекциони средства за 100 години. Секоја институција има буџет и го троши буџетот како да пружи најдобра заштита. Па дури приватните институции немаат доволно маски, ако сакате да знаете. И здравствените институции земаат така наречените донатори, што дечките со секоја почит према нив. И благодарност, нормално. Зато зборуваме ние оваа пандемија, каде што ние требаше сите заедно, сплотено, ја очекував, искрено, очекував и од Христијан Мицовски да влезе и да му каже на Заев, водеме заедно. Што ви, ти си сега, Оливер Спасовски е технички премиер, да. Вие, како ќе кажете, ние стоиме зад вас. Меѓутоа, ние во овие 3-4 месеци, освен едни паушални одговори дека нашиот став се знае, нашиот став е тој, а кој е вашиот став? Ни еден момент не дадовте конкретен предлог, ни еден момент не направивте конкретен чекор, а направивте, еве го сега конкретниот чекор е... Мисески Николов, ајде малку брег, пауза малку, инако еве твит има, вели секоја чест на Мицковски и на Јанша да ни помогнат у Словенија, меѓутоа би било добро да побараме словенци да ни пратат. Да ни пратат граѓани кои што ќе ги почитуваат мерките и ќе бидат дисциплинирани. Реклами, па се враќаме. Во студиото влегува Петар Богоевски, Македонски концепт, и очекуваме Сафет Бишевас да го добиеме на линија. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. 40 години одличен вкус. Пека Беско. Мора да е Пека Беско. Мора да е Пека Беско. Мора да е Пека Беско. Пека Беско. 40 години Пека Беско. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. MMS.mk
Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк коса црта Фейсбук. Канал 77.мк коса црта Ютуб. Господа Николов и Мицески, малку одморете, меѓутоа може да се вклучувате со реплика, додека повторно не ве вклучам до крајот на емисијата. Во студиото влезе Петар Богоевски, македонски концерт Богоевски, веднаш да почнеме и бе ве замолил вас пократок да бидете во ваш интерес да може повеќе прашања да одговорите. Петар Богоевски, благодарам на покана. Реформатори, сега македонски концерт. Различни имања, концептот и целта исти. Да му земете на ВМРО, да му олесните на СДСМ. Повелете. Напротив, да направиме вистинска опозиција во Македонија, а да го победиме СДСМ, бидејќи ВМРО, не до ВМРО, него ДПМН, на чело со господин Мицковски и тој тим нема сила да го симна Зоран Заев од власт. Мицковски гробар на ВМРО ДПМН. Мицковски, гласаше Богоевски на конгресот за Мицковски? Јас немам... Не слушам никого и немам. Имаме проблем со слушалките. Дора, ја ви прашувам, дали гласавте на конгресот? Гласавте за Мицковски, сте направили лоша проценка. Како толку брзо после, кога не сте во ВМРО ДПМН, тврдите дека он е гробар, а пред тоа дали сте го подржали. Дали одам јас се слушаме? Можете слободно збор. Да, ја не слушам ништо. Да. Секако да, конгресот во Валандово беше успешен, и господин Мицковски го избравме со гласовите кои беа условно кажано на наша страна во тие историски моменти на политичката сцена. Но тоа не е денес тема. Сега одиме напред. Помина времето на битка помеѓу лажното лево и лажното десно. Сега е време на битка помеѓу новото и старото. Сега слушате, така? Сега да. Да, сега да. Мислиш ли да не сакаш да се уклучиш? Па, да се вклучам. Поздрав до господинот Богоевски. Здраво, мислиш. Значи, да се познавате, бе, се познавате. На конгресот во Валандово, делегатите кои што беа согласно статут делегати во Република во ВМРО ДПМН, го изгласа Христијан Мицковски за председател на ВМРО ДПМН. Е сега, кои се тие ние кои што дадовме поддршка и со нашите луѓе, тоа треба да одговори господинот Петар Богоевски. Инаку сметам дека тоа е завршена работа. Да, реков сега, што дека, правиме, да, што правиме со изборите? Па што правиме? Еве видовте дека на ВМРО ДПМН вие подобро од мене знаете, е партија која што е со замрзната сметка. Кои се причините, можеби исто така подобро знаете, затоа што повеќе се движите по Скопје и подредени кругови од мене, затоа што ВМРО ДПМН е со неосновано замрзната сметка и оние редовни годишни трансакции кои што сите политички партии ги добиваат во изминатиот период, ние како политичка партија ги немаме добиено. ВМРО ДПМН функционира... Господине Мицески, да. ВМРО ДПМН во моје време победуваше и без сметка. Народот беше со нас. Македонски концепт во овој момент имаме граѓански листи, а немаме сметка. Не се битни парите, битен е народот. Јас не би се сложил со вас. Мислам дека вашата сметка е малку поголема од сметката на ВМРО ДПМН во овој момент. Сме ние подготвени да излеземе на избори не на 5 јули, туку и пред тоа. Вашата сметка и да го победиме СДСМ. Е поголема од нивната. Од кај во момент. Сорос да не ви плаќа кој. Во моментот мислам дека Петар дека вашата сметка е поголема. Тоа е она истото поведение. Нели, имаме опасни соросоиди, странски непријатели, плашила, бркаме вештерки, завера, а не работиме за народот. Петар, тоа е, тој Петар, рековте дека пред 5 јули можете да излезете на... Продолжувам напред. А, Петар, рековте дека до пред 5 јули можете да излезете на избори. Што правиме со безбедноста и здравјето на граѓаните? Во нај момент кога болеста беше најстрашна, непозната, македонското здравство немаше капацитет
или не беше подготвено за ова овој предизвик. Апсолутно не можам да се сослам, Петар. ВМРО-ДПМНЕ повикуваше на избори. Сите повикавме да се одложат изборите, а вие ме нападнавте мене дека ми е страф од избори. Кога дојде време македонското здравство да изгради капацитети, делумно да ја запознаеме болеста и сега да се носиме со неа, и кога е време да ја заштитиме државата и да го спластиме оваа политичка криза, за да не ни се случи да стане институционална криза, за да се справиме поуспешно со здравствената криза, сите заедно, сега ВМРО-ДПМНЕ, поради математички прецизни пресметки, дека ги губи изборите, се плаши од избори. Тоа значи дека партискиот и личниот интерес се става пред државниот. Не би се согласил со вас, Петар. Не е битно дали ќе победиме или ќе изгубиме на избори. Тоа е... Мораме да одиме на избори за да стабилизираме политички и институционално републиката. Добро, прашање за Богоевски. Вака, велите чудна некоја теза. СДСМ и ВМРО да помене во договор глумат дека преговараат за датум за избори. Да. Денеска го прочитав тоа. И двете партии се во власт. Уставот, не го познава уставот, не ги познава законите, не ги почитува роковите. Да. Тоа се ваши изборови. Да. СДСМ, доколку стои до уставот и законите, не сме да помисли да го одложи изборниот процес, односно самиот ден на избори, од 5 јули. Изборите согласно устав и закон мора да бидат на 5 јули. Зошто мора да бидат на 5 јули, Петар? Затоа што така кажува уставот. Добро. Не лидерите. Не. Доста е оваа вака земја сега, да водат за уши лидерите. Вака сега да те не прашам. Постои лидерски состанок и лидерски самит. Сакам да зборувам. Постои устав. Петар, сакам да зборувам правно. Што е Мицески? Сакам да зборувам правно и навистина немам намера да политизирам нешто. А врз основа на кое решение, врз основа на кој документ ќе бидат изборите на 5 јули? Врз основа на решението на Тала Џафери, председател на собранието и распишување на изборите. Што пишува во тоа решение? Кој датум го пишува? Датумот беше одложен поради со законско решение, уредба на влада. Добро. Поради вонредната состојба. Можете ли во уставот или во изборниот законник да најдете некаде каде што со уредба се распишуваат избори? Чекай. Не се распишани. Изборите се распишани со распуштање на собранието. Не е точно. Распуштањето на собранието е со уредба на влада. Распуштањето на собранието е еден акт. Распишување на избори го врши Талат Џафери, кој што е на таа функција на која што е. Значи, согласно устав, председателот на... Не бој се така, го признавте сега, за председател. Сега, кој ќе распише избори? Тогаш, зошто бевте против собранието да се врати? Не, еве, сакам правно да подискутирам со Петар. Значи, правно... ние имаме правен документ на кој што избори, да Талат Џафери распише избори за 12 април. Да. 12 април каде е датумот? Многу зад нас. Мислам дека СДСМ се обиде да ги одложи изборите и да го повика повторно собранието. Не е возможно, јас и тогаш зборувам. ВМРО-ДПМНЕ тоа го одби и јас бев против да се свика собранието, бидејќи не е законски. Така е. Меѓутоа, ако се бараше некаква средина или некаква се игра со уставните одредби, тоа е единствен начин да се одложат изборите на подолг рок или да се прекине изборниот процес, беше да се свика старото собрание. Не би се согласил со вас, затоа што решението го пишува председател на собрание. А што правиме сега? Истиот председател може да тоа решение, ама тоа решение е во сила со датум од 12 април, Петар. Не, ворете тоа. Кој ќе ги, како сега понатака? На кој начин ние ќе ги одложиме изборите? Како што кога рековте, уредбата на влада представила со действо. Согласно устав и согласно изборен законник. Член 12 од изборниот законник вика дека председателот на собрание ги распишува изборите. Распишани се, тоа е исполнет член. За кој датум, Петар? И ние имаме документ правен. Беше одложен со уредба на влада поради... Добро, да го апсолвираме тоа. Криза. Сега, кој ќе распише нови избори?
Тој што ги распише и старите. Кој? Изборите се распишани. Соглас. А читалот Џафери пак може да распише, а не може да се состави може... собраниет. Тоа е смешно. Ние имаме акт кој што е по правно полноважен во моментот. Решение имаме подпишано за 12 април. Така? И? Он треба да го одлучи. Ајде да ја распишеме. Како сега ќе ја направи? Не, како да го поставиме двопартизам. Не. Да ви дадеме техничка влада. Ама не, на не за двопартизам. Да помага и на СДСМ. Види сега. И владејте си вие со техничка влада на 30 години. Значи не да двопартизам да дадеме. Еве, согласно член 67 став 3, председателот на собранието распишува избор за пратеници и избор на председател. Дворете тоа распишано е. Распишано за 12 април, Петар. Ама кое решение? Одложено е тоа. Со што? Уредба на влада. Зошто за тоа уредбата на влада? Не, сакам да го продискутирам. Ама... Уредбата на влада е поголем. Ајде да одиме напред. Од устав како? Како не да само да одиме проблемот. Не е само да излезете вие на пети. На уставот. Не е само да излезете вие на пети, а имаме по 170, не дај Боже, и повеќе заразени во државата. Ќе може ли стоен да се вмешам во Николов кратко во една работа. Значи зборувате упорно 170 луѓе и пред малце прашавте кој е начинот зошто сега одлучивме да одеме на избори и зошто бараме сега избори? Значи избори мора да имат, како што каже и Петар, не е дека спорно тоа. Значи и мора да биде што е можно побрзо. Како тоа на СДСМ најмногу ми одговара да останат на власт, па тие се на власт. Тие се, како што кажавте, имате само еден технички министер за внатрешни работи. Па нели ве тоа плаши вас дека треба да влезете, да идете на избори како што сте убедени дека ќе победите, идете да победите на крајот. Од друга страна зборувате упорно за 170 за заразени. Значи Министерството за здравство, слушајќи ги, преминувајќи ги мерките на Светската здравствена организација, која што моментално ја води оваа пандемија светска. Значи тоа ние не можеме како Македонија да даваме предлози како ќе се води. Значи имат институции, луѓе паметни, премногу паметни, кои што ги кажуваат насоките, направили испитување, изследување, мултицентрични групи и докажале дека... Докажале дека вирусот, единствениот начин да го спречиме заразувањето меѓу себе е да одржуваме дистанца од 1.5-2 метри, да носиме заштитни добре, маски, мене... само дозволи. И да се и дезинфицираме раците и тука завршуваат сите работи. Добре, овој вирус е во воздухот. Овој, да, меѓутоа не се заси, тоа се и социјални мерки. Ние со тие мерки ќе мораме да живееме и да се научиме. Ова е за мене нелогично. Мора да биде така. ДПМН е тврди дека СДСМ лошо се справува со кризата здравствена. Јас се согласувам. И имам порив во мене да направам се што можам да се изборам на избори, да ја промениме таа техничка неспособна влада и да донесеме влада која ќе се справува поуспешно со кризата и ќе ги заштитиме граѓаните. Како тоа ќе го објасни господинот Мисевски или општо ДПМН? ВМРО ДПМН е, Петар. Ова влада, јас сум ВМРО Мисевски, не е Мисковски. Добро, официјално ова е битно, ова е битно. ДПМН, како ќе се објасни? Како што ги осудувам ВМРО ДПМН кои велат СДСМ без М, така како и СДСМ. Каков е тој однос? Владата не чини, не ги спроведува добро мерките против заразата, ама ајде оставиме истата влада. Ова не го разбирам. Значи, Петар, никој не зборува за да ја остави истата влада. Дали сега не се разбираме ние? Значи, прво да одговорам на докторот затоа што ми бегаат веќе работите. Да. Значи, докторот рече дека тие 170 заболени се поради големиот скрининг кој што го правиме. И ние имаме 1000 луѓе тестирано. На таа бројка 30. Ние имаме 170 заразени. Ги гледам бројките од соседството. Во Србија има 4560 луѓе заразени. Не правите паралели, не прават скрининг. 71 заразен има. Не прават скрининг во Србија. Без разлика, без разлика. Сега да одговорам на господинот Петар Богоевски, некако вака ова испадна симултанка. Ајде сега Сафет ќе го вклучиме побрзо. Да. Значи, господине Петар Богоевски. Прво околу името. ВМРО ДПМН е политичка партија регистрирана во Централниот регистар, тоа вие најдобро го знаете, вие сте ВМРО, јас вас во изминатиот период ве гледав во собранието, во канцеларијата на независната пратеничка група на ВМРО ДПМН, како што милуваа власта и самите да се кажуваат, меѓутоа морам да кажам еден парадокс за таму. Ние имавме една колешка наша, Авирович, која што
е се уште актуелен член на социалистичка партија, а се кажуваше независна пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ. Да ние го имавме ран. Господино Бишевац, сеќавате се вкуши? Не. Он ќе зборува во име на ВМРО. Нема да зборува во име на ВМРО. Па ќе добиеме свежина. Ние го имавме, ние го имавме Зеки Рамчилович од независна пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ, кој што е на листа на СДСМ. Не е тоа тема. Не е тема, ама тоа треба да го предискутираме. Да сме здрави, со тоа живи, дали сте вие ВМРО. Ајде да најдеме да, начин да се справиме со кризата. Да се справиме со кризата. Абсолютно. Значи треба да се намалат бројките, да дојде релевантна наблюдувачка мисија ОПСИ и ОДИХР, посебно долгорочните представници да бидат тука, за да можеме да ги олабавиме мерките и сите оние заинтересирани граѓани за гласање. А за изплаши, а за гласање за избори. Кога ќе покажат анкетите дека стои не, не е спор, чекуваш кога може. Можели, чека, ја ја водам емисијата. Да ја завршам мислата дали може. Може. И сите заинтересирани граѓани за гласање, верувајте, многу се такви, а исплашени од безбедносно здравствената, посебно здравствената состојба, да им дадеме реални услови дека може да го направат тоа. Луѓе, ние уште немаме протоколи како ќе се случува тоа со гласањето, уште 22 дена има до датумот кој што првично го спомна Заев. Ние предлагаме имаме да се гласа на отворено. Петар, надвор. За тоа треба протокол. Пред школите. Тоа треба малку и едукација на граѓаните како ќе се гласа. Што правиме со тие наблюдувачи? Па не е страшно, ама не е страшно ова, не е страшно тоа. Видите, ние немаме никаков протокол. ОПСЕ и ОДИХР треба да дадат мисија, меѓутоа треба вашиот председател да се договори за датум да дадеме на нашиот председател и вашиот не се договора. Па нашиот даде тема, даде датум. И потоа излезе не 5-ти, може и 8-ми, може и 19-ти. Во склоп на да, во склоп на духот на преговорите за Брашански мисии. Дајте сами да направиме убави избори. Господа, со едно прашање за Николов, да направиме вовет за Сафет, 5-6 минути со него да разговараме. Доктор Николов, вака, интересно е тука во двете студија, ја споменавте Ранчиловик, чудни работи, а Вировик, леви со десни, лесно се мешаат, преоѓаат од една во друга партија. Докторе, сте биле близок порано со ВМРО да помене? Близок. Јас сум близок со сите граѓани на Република Северна Македонија. Тоа го кажав. Јас тренирав карате кај човек во Штип кој што беше и еден од основачите на ВМРО-ДПМНЕ. Меѓутоа, кога дојде кампања 99-2000-та, јас бев од страната на Социјалдемократскиот сојуз, тој беше од страната на ВМРО-ДПМНЕ. Па и ден денеска се живееме, се почитувам. На друга партија не сте биле член така? За СКМ премлад сте. Јас сум член на Социјалдемократскиот сојуз од 98 или 99 година до 2002-3 бев активен во младинските, имав и младинска функција во Обштинскиот во Штип, меѓутоа понатаму самиот факултет не ми дозволи да можам да се бавам со политика и се посветив на медицината. Инаку членска картичка, симпатии према друга политичка идеологија, освен социјалдемократскиот, не сум имал и дури сум изненаден од прашањево. Стадион. Емисија за вашата вистина. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести не на Вибер на 072-607-777 или на Фейсбук профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Да. Сафет Бишевац, поранешен колега, добро, еднаш колега, секојаш колега, новинар, пратеник. Сафе, дали се слушаме, се гледаме? Обидете се повторно. Јас да продолжам со друго прашање, кратко. Македонски концепт, кој е концептот за пратени? Никој не зборува за намалување на парламентот. Мислам дека Величковски тоа го споменуваше. Како во Словенија? Колко во Словенија? 90 или 80? Тоа става збор за различни идеја или проекти.
Еден е проектот за намалување на бројот на државните функционери. Тоа значи дека не слушам. Тоа значи дека владата треба да број некаде максимално 12 до 15 министри, собранието да се намали на 90 пратеници, но најбитно, ние се залагаме за пратеник волонтер. Тоа значи дека секој кој би избран за пратеник да остане на работната позиција од која доаѓа, средината од која доаѓа, за да не, да не го пија ни власта и позицијата, туку да дојде да биде буквално народен пратеник во парламентот, за тоа да не прима плата. Сафе, а да работи за народот. Дали се слушаме сега? Да, ја те слушам, Сале. Е, вака, имаме проблем. Никако да во суставиме комуникација. Се гледаме често. Тука на радио проблем и на интернет. А, да. Софет, чудни работи ја го прашав и Николов, тоа беше некоја интро. Го прашав за ВМРовца, може би инсинуација, ке ја протолкува од ВМРО во СДСМ, имаме ситуации преогијат како Рамчилови, го споменавме. Кај вас има обратна ситуација од таборот на СДСМ во ВМРО да помане политика и се е можно. Нали, политиката е уметност на можното. Кај нас од тоа уметност остана само промена на партиите и на коалициите. Па, ако ги гледаш, така работи... Значи, прагма или бунт? Принцип. Лошо владење, бунт против лошото владење, неостварени ветувања, неостварени ветувања према граѓаните, кон граѓаните или кон Сафет од власта? Па, убаво, провокативен си како и секогаш и поради тоа веројатно и се дружиме постојано. Одговорот многу добро го знаеш, но штом си решил да го знаат и слушателите на, на твојата емисија, која, кој ги поздравувам, еве да кажеме дека не е ни едното, ни другото. Тука е работа на принцип, работа на борба за вистински цели, работа за борба за изградба на една нова, нормална држава во која ќе живееме сите, равноправни, во која нема да се... Не е убаво да ни го крадите слоган од нормална држава. Добро, ставете го. Користиме веќе 6 месеци од македонски концерт. Ја за жал не те слушав, пошто чекав на линија да ме вклучат, но ете, ако убаво е што го присвојуваш тој слоган, но тоа се залагања на... Не го присвојувам, го користиме веќе во кампања повеќе 6 месеци. Добро, добро, оставете го. И пред тебе имало луѓе кои се бореле за изградба на нормална држава, ти тогаш си бил во партија. Така да те молам, не е пиро да присвојуваш било што, имаш право да го користиш, но не е лична собственост, затоа што борбата за изградба на нормална, современа Европска Македонија не е твое лично право. Абсолютно. А прашањето беше до мене, дали станува збор за прагма или за нешто друго. Столе многу добро го знае одговорот, затоа и велам, работа на принципи, работа на вистинска борба, работа на обид за обнова на изгубените вредности, изгубената морална вертикала, работа на борба за изградба на ново европско, нормално здравство, школство, инфраструктура, држава и систем, борба за изградба на правен систем во кој ќе веруваат сите граѓани, борба за изградба на праведно општество. Тоа се универзални принципи и сега, знаете, работа е дали тоа ќе се откажете веднаш што некој на кого сте му верувале како и како човек и како општество и како припадник на едно движење практично, кое било која беше злоупотребено, во прв план излегоа некои други вредности на Зоран Заев и неговата социјалдемократска неговиот социјалдемократски сојуз. Ништо од тоа практично не е исполнето, освен што е омзаконета лагата како врвен принцип на функционирање на сегашната владеачка коалиција. Сафет, пред да те прашам за пратеник, затоа што порано беше пратеник, со Мицевски бевте заедно пратеници? Не. А не, сакав да прашам...
тогаш која ве прка со клоци од парламентот, дали клоци удираше мицински, ама не бил пратеник тогаш? Не знам што ти е. Сасу малициозен малку не. Не малку повеќе, а мислам дека пратеници немаше вмешано во таа ситуација. Ја го познавам Никола, не пацифист секако така да тоа. Значи добро, нема, не е каратист, не. Така би не е проблем. Значи добро, мицински не беше. Конкретно прашање, Сафет. На високо место си стануваш пратеник. Нека ти е со среќа. Благодарам. Влегуваш во парламент. ВМРО ДПМ не станува власт. Вака, ВМРО ДПМ не станува власт. Се враќа Никола Груевски. Има средба со пратеничка група на ВМРО ДПМ. Ке учествувате на таа средба? Ке му простите? Не те разбрав. Каде се враќа Никола Груевски? Победува ВМРО ДПМ. Добро. Се враќа Никола Груевски. Добро. Има средба со пратеничка група во парламент. Вие сте пратеник, дел од таа пратеничка група. Ке присутувате ли на таа средба? Ке му простите ли на Груевски? Јас немам ништо да му простувам на Никола Груевски. Јас нема да им простам на оние кои го пуштија Никола Груевски да избега од државата. Добар одговор. Значи јас да кажам нешто. Никола Груевски, не е тоа добар одговор, тоа е принцип. Нешто што и ти понекогаш го забораваш. Многу ретко, практично никогаш, никој не го праша Зоран Заев. Зошто дозволи? Тој и Оливер Спасовски и власта. И сега не ме интересира дали по налог на меѓународната заедница влијателни луѓе, тоа апсолутно не ме интересира. Зошто Зоран Заев и Оливер Спасовски го пуштија Никола Груевски, ако не му помогнале директно, да излезе од државата? Тоа е едното прашање. И ако веќе им избегал, а тие да не знаат, што е практично невозможно, зошто ниту еден од нив не носеше одговорност за тоа? Кога тоа ќе ми го одговориш, ќе ти кажам како јас би се однесувал кон Никола Груевски во таа пратеничка група. Добро, Сафет, кратко за пратеник. Мицески зборуваше на почетокот. Е концепт, кратко кажа и Богоевски, како конечно да стане достоинствена функцијата, што ќе покаже интегритет, ќе се спротиставува на извршната власт, ќе биде вистинска законодавна власт. Тргнапе со платите, слушна, јас прочитав веќе колку плати земаат. Во регионот слични сте со Србија, другите се доста повисоки, па и Косово е доста повисоко. Фамозните пати трошци, додека беше пратени... Да, во Србија има една разлика, соле тие може да бидат да обавуваат и друга функција. Да. Така да тие плати што ги взимаат, тие надоместоци практично што ги взимаат за работата во парламентот се еднакви од прилика на платите на пратениците кои ги взимаат во Македонското собрание. Факт е дека македонските пратеници взимаат најмали плати практично во Европа. Факт е. Не се точни тврдењата и обвинувањата дека тие во текот на таа работа, освен таа плата, взимаат и надоместоци за членување во комисии. Тоа апсолутно не е точно. Што се однесува до патните трошоци, тоа е тема која македонската јавност практично стана исклучително сензитивна. Но тука има една работа. Сите тие радоместоци се исплакиа врз основа на актуелен закон, на важечки закон. Јас не велам сега дали тој закон е добар или не, но тој закон е на сила и целата работа е, имате две решенија. Или да го смените законот, или да го почитувате законот. Најголемите проблеми произлегуваат од непочитувањето на законот на некогашните колеги. Знаете на кој начин, не ви велам, но практично мора да се изнеде системна контрола во кој пратениците ќе докажуваат и ќе се утврдуваат. Дали навистина секој ден патуваат од својот дом на работа? Колега Бишева, бидејќи гледам дека и Столе неа знаеше до крај работа, значи согласно последните измени на законот кога се навалија една третина патуваат. Намалените, точно, ама тоа е важечкиот закон. Дополнително да ве информира дека при подпишување на налог за патување, вие мора да приложите слип картичка ваша на која што го има вашето име и презиме и потврдувате во колку часот сте поминале. Така да, на почетокот може би на шега го кажа Столе тоа, ке патувате ли господинот Николов и јас заедно,
Прво не е изводливо, затоа што обврските кои што ги има секој пратеник поединечно не му даваат можност да оди со друг колега на работа. И второ, доколку сакате да ви бидат исплатени патни трошоци, вие мора да приложите посебно секој патарина. И Сафет Бичевац, и Никола да. Пицевски. Господа, имаме уште две минути. Да... Мораме да стегнеме сите по една... По една кратка реченица. Сафет, кратко за изборите да ми кажеш кога е прифатлив датум за Бишевац да има избори. Кратко. Само морам за кратко. Да. Борувам за почитување на важечкиот закон. Измените кои сега се спомнуваат се важечки закон и има начин практично да се контролира. Но потребна е контрола на... Јас не се согласувам со ова луксузно поведение на дискутантите. Тоа во завршето ќе кажете. Сафет, кога е добро да бидат избори? Една реченица за да може сите тројца да кажете по една реченица за крај. Најкратко што ле, по мене изборите мора да и треба да се одржат во моментов кога граѓаните ќе можат многу послободно без ваква количина на акумулиран страв да можат да изедат на гласачките места. Значи, апсолутно не сум за избори во кои ќе доведеме во ситуација и ние, или нас некој ќе не доведе во ситуација во текот на кампањата или на гласањето да бидеме инфицирани, заразени, или не дај Боже, ако продолжи овој тренд, да имаме ката дневно бројка на починати од оваа болест. Вие се зборувате за импликација на страф од вирусот и за избори, а не зборувате за тоа како луѓето одат во супермаркети, како луѓето одат на работа, како луѓето одат по угостителските објекти. Не можам да направам паралелата, се извинувам, господин Савет, заради тоа што ако ние веќе сме дозволеле да работат угостителските објекти, сме дозволеле да се функционира обштествено се најнормално, зошто тогаш 5 минути со маска и со ракавици не би отишле да гласаме. Тоа добро, мислам дека контрадикторно. Сафет, една реченица за крај. Скафандери ви ако сакате може и во скафандери. Не зборуваме скафандери, не зборуваме за секојдневна реалност каде што животот, каде што животот мора да продолжи да комуницира со маски, не вратиме ништо. Тоа е новата реалност која што мора да живееме. Николов, Сафет, една реченица завршуваме со тебе. Ало. Да, една реченица уште. Апсолутно вртење на тези. Во продавница идете за храна, пробајте да видите во кафаните колку луѓе доаѓаат од тој страв, а во продавница морате бидејќи, ако не отидете по храна, седно дали ќе умрете глад, од глад или од корона. Па во кафаните и во рестораните... Благодарам, Сафет Бишевац, кратко. Богојевски да каже една реченица за крај, па Мицевски па да завршиме со докторот, да му даеме евала да му направиме. Ја ќе го разочарам господинот Бишевац, бидејќи он нема да стане пратеник, граѓаните ќе гласаат за македонски концепт, особено оние кои се поддржувачи на ВМРО ДПМН, но и сите бошњаци кои го сватија над етничкиот граѓански карактер на нашата иницијатива и нашата заложба за воведување на бошњачкиот јазик за официален јазик на Македонија. Со самото тоа, господин Бишевац игра во погрешен тим на овие избори. Мицевски, ја би го разочарал господинот Петар Богоевски, еве како вака за крај. Имаме слушано вакви оптимистички изјави од многу политички субјекти, меѓутоа политички концепт, она што во изминатиот период го представи и начинот на кој што делува, по мене нема да ја добие довербата од граѓаните, барем онака како што се надева господинот Петар Богоевски. Во однос на она другото за кое што зборувавме, ВМРО останува на принципите за заштита на здравјето на граѓаните, со оглед на растечката тенденција, и секако ние сме за изборен процес, меѓутоа кредибилен изборен процес, при што е потребен увид во избирачкиот список и кредибилна наблюдувачка мисија на ОПСЕ и ОДИХР, која што ќе биде присутна барем долгорочните наблюдувачи во овој период. Доктор Павлев. Министерството за здравство со одличните менаџирање на оваа криза до ден денеска постави стандарди како ние треба да живееме оваа нова нормалност и нова средина и нов член во нашето општество, тоа е COVID-19. И тоа е јасно и гласно од Светската здравствена организација, докажано го применуваат во сите држави во Европа и во светот, така да носењето маски, дистанцата социјално од 1,5 до 2 метри, дезинфекција на раце, работни површини се единствениот начин на кој што ние ќе можеме да се вратиме и да си го ресоциализираме и ревитализираме животот и економијата. И
Приминувајќи ги овие работи, апсолутно ни треба една стабилна политичка влада, ни требаат избори во, во разумен рок, кој што значи од прекинот на вонредната состојба за некои 22 дена. Во очекувам подршка од опозицијата и очекувам една обштествена, социјална и политичка одговорност господин Христијан Мисковски да превземе сега во овие тешки моменти за македонскиот народ и за македонските граѓани, со тоа што ќе се одважи од својот неконкретен став и замајување на населението дека мисли добро на државата, со тоа што ќе даде еден конкретен став дека избори може да бидат најбрзо и да се собереме сите да излеземе на избори со заштитни маски, со ракавици, со социјална дистанца и да воспоставиме една перфектна нова влада на чело со СДСМ. Благодарам на сите кои што учествувавте денеска. За крај, не знам дали ќе се согласите, ова е шала, ама и не е шала, односно шега, ама не е шега. Еден твит. За сите работни места во администрација бараат лекарско уверение и уверение за неосудуваност. Само за политичари, пратеници и министри не треба. Па од тука неголемите криминалци во фотеји, почнувајќи од 102,5% па дали. Ајде да се насмееме, не мора да е така. Мицески, Николов, Богојевски, Бишевац, благодарам. И 2 часа, ама помина времето многу брзо. Извинете што немаме 3-4 часа да може повеќе зборуваме. А можеме зборуваме цел ден. Благодариме на поканата. Благодарим. Пријатно, стадион заврши, до слушање до наредната сабота. Стадион. Емисија за вашата вистина. Седум.